1-2-1-2-1-2. Pandemonium Radio Show. Епизода брой 119. Хей-хей-хей, Pandemonium Radio Show, сезона 4, епизода брой 119. Здраво и добро дојавте во шедно издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Айрис Скреч и ова до мене е мојот човек Трајче Екет Активити. Здраво, Трајче. Здраво, Дарко. Здраво, Pandemonium Radio екипо. Се надавам дека сте добро. Мислам дека твоето интро беше добро и мислам дека за промена пред крајна четврта сезона може да го бациме и тоа. След свуче рапали, да? Ке видиме, да, ке видиме. Много добро звучеше и природно. И тука сме, предпоследна епизода од четврта сезона. Здраво и добро дојавте во черно издание на Pandemonium Radio Show. Снимаме во вторник, после испунет викенд на двајцата, испунета недела на двајцата, после одлична емисија преходната недела, можам да кажам, кај што направивме муабет за различни ствари. И се вративме у добриот мути вајб, у кој што не бевме предходно, или бар ја не бев, али исто. Тука сме, лето дојде, јуни дојде, зборевме едно 40 минути пред да пуштиме камера, добро ќе беше да ја пуштевме камерата и родкастеров да го снимаше муабето, да го имаме чисто за сеќавање за некој време, или да го пуштиме behind the scenes на некој, бидејќи паднаа добри муабети, али конечно решивме да почнеме официјално со оваа епизода и да збориме за стварите кои треба да збориме денес. Како се осеќаш? Многу добро. Искрено, многу добро. Брат, откачена работа. Значи, предходната недела снимаме, си збориме, и као, нели, у моја глава, као, ти идеш за Турција. Као, знам дека идеш за Турција. Искрено, толку бев преокупиран со работа, со други ствари, некои ствари кои што се теконно дешаваа, и као, толку бев преокупиран што имав заборавано дека требаше и ја да идам, дека имав ја викенд испланирано цел брат со друштво и се. Заради тоа никаде на претходната епизода не ни спомнав за тоа, ме разбираш? Као, толку бев преокупиран кај што заборав уопште и дека имам, и као, доаѓа сред, кога снимавме ствари претходната недела? Понеделник снимавме. Пора, заради тоа ми чинеше толку долго. И онака као, доаѓа четврток и уствари сваќам дека треба да се спремам, пошто утре не сум на работа, и као идам у 6 саат са вајле тргам за Атина, и си викам, а викам, не спомнав ја за ова, за под, на подкаст, која зборевме, Дарко ки иду у Истанбул, хахахихи, ама викам, ништо не направивме муабет, ама шефски избрат, многу добро. Онака, тотален преокрет и у енергија, и у светоа, и у искуство, мислам дека викендов беше многу, многу, многу потребен. Многу потребен и мило ми е дека беше така, посебно и дека имав заборајано тоталка и дека дое и као неспремено, нака on the fly. Обично најчесто кога ќе идам некаде, као сакам да се спремам, сакам да, као тебе ти праќав ствари, не изгуглав ништо ново за Атина, ме разбираш? Као три пати сме биле за Атина, ова беше четврти пат кај што идеме онака малтене истата екипа и ништо. Викам, окей, знаеме доволно ствари, као више шо кидеме, и као не ни читав нешто у чатот, изолиран бев тоталка, не знам што ми беше, ама ми имаше фатено тоа лошото, кај шо бев преокупиран со, генерално со работа, и као, онака, тргнавме, али, феноменал. Интересно е дека ги имавме the two cradles of civilization, ти Истанбул, ја, ти на онака, добро е, мултикулти, старо, лето, топло, жешко, Сахара. Значи, не можам да ви опишам колку беше топло. Следна недела пишуваше дека таму ќе биде 38 степени максимална она температура. Нереално, на 38 мислам дека ќе се стопам, брат. Многу е 38, брат. Посебно у Атина, таква джунгла, многу, многу ненормално ќе беше тоа. Сеја беше претопло, брат. Цел, како да имаше гол ќе шета вниз град, брат. Цело време шортс, влечка, не можеш патика да облечеш, брат. Као не се топиш от толку спарно, дека врнало пред неколку дена, и као тоа беше спарно, нака humid as fuck, откачано многу. Ама добро. Не беше така у Истанбул. У Истанбул, кога стигнавме ние у вторникот, беше у ово времето, дури вечерата беше за дукс, дувкаше. Изи. Секој следен ден стануваше се потопло и потопло, бидејќи се шеташе по цел ден, онаки го сеќаш моментот 4-5 кога ќе фати она најакото, некој 4 мислам дека пукаше најакото бар у Истанбул, и онака тоа ше осеќаш жештината, ја споредуваш со претходниот ден, наместо да си навикнат и прави ти биде пожешки, баш и под температурата на апликациите се гледаше дека иде натака, а најжешко беше недела ова која онака стварно, е тоа што почна да не се трпи, али тогаш се враќавме на Скопје и си беше окей. Така да, искрено, вчера кога станав од спиење у Скопје, ми беше најлошо од сите претходни 7-8 дена, така да најлоша
клима и време имаме овде. Вчера дека и врнеше, дефинитивно да. Сабајле која се разбуди, почнав да слушам дошта, се разбуди рано. И си викам, ле, а сега... Кај се врати во нагу, пичку матер? Брат, дефинитивно. Се будам и онака не ми беше убаво, сакав да станам кафенце да идам да си земам пред да почнам со работа, дека понеделнички... Кафенце? Кафенце, мора. И онака као сакав кафенце да идам да си земам и као не може, брат, и си измолтретирав, па и викам, брат ми да го видам, отидов ми, искочив ме на двор, среќа онака малце, ќе проврне, па ќе прекине, такво беше чудно времето, па искочив нека 11, пиев некоја кафе. Се вратив и почнав со работа. Инаку беше катастрофа, ама ти викам, скроз, тотално спротивното, неголи тоа што бев. Брат, многу ми пријаше Истанбул, бар беше сончево цело време, дуваше ветре од време на време, као, мислам дека според ова што кажуваш, најболје време во Ванер Алди имаш у Истанбул, за разлика од Атина, за разлика од Скопје вчера. Денес е више друго, се надеваме дека ќе остане вака и дека нема да ги имаме тие лоши... Не скопски жештини, него тие спарни скопски денови кај што... Ја многу мразам, многу мразам спарно време. Многу, многу. Дека после дожд такво топло, многу ме нервира, дека многу ме маа на нос, не можам ни да дишам кој што треба. Цело време челото ми е наросено, се потам, онака не ми е убаво, брат. Тоа ми е можеби единствениот пет пив за... Мразам и онака подопшто мразам топло време, ама као, ако е после, ако има и humidity involved in the situation, многу се нервирам, дека скроз цело време сум влажен, брат, мокар сум, брат, поас. Али мора, тоа ми е, тоа ме нервира. Кажи ми, збори ми за Истанбул, брат, ми интересира. Чекай, ја да зборам прво или ти прво? Као сакаш да прави? Не знам, као сакаш ти. Твоето беше поврзано со хип-хоп, со Пандамониум радио, моето беше повеќе поврзано со афро време. Афро време, имаше афро музика доста и општо имаше добар вајб, сличен на тоа како ја почнавме сезонава у Берлин со јадење и со шетање, така и јас некако се осеќам дека ја под наводници ја под завршуваме така, бидејќи сличен такав момент имав, не беше толку само food heavy, ама се пробаа многу различни ствари и тоа ми беше едно од желбите, од посебните желбите зашто сакам да идам во Истанбул, да ги пробам сите тие турски јадења што ги зборев ми заедно, што ми се појавуваат по YouTube Shorts. И... тие кебапи, донери, тостови, такви глупости. Јадеше тостиња такви прсти? Со пола кило суджук внат. Не. Сакав, ама немаше време, од листата што имавме спремно за јадење, што ти ми пушти плусуше нешто, не стигнавме да промени пола, бидејќи турците се ненормални, брат, имаат... Огромен град, као не е возможно све да пробаш, не може. Ама имаат прејаки јадења, што онака не можеш да ги стаиш сите у еден ден или два дена, онака... Дефинитивно, све е главно јадење, брат, нема нешто што е лесно. Ме разбираш, нема нешто с кое што можеш да го класифицираш ко доручек, брат. Све е ручек, све е тешко, све е хеви. Барем ја така го имам доживеено Истанбул. Знам дека имаат и некои лесни ствари, имаат и као турски доручек, што е, например, класичното нешто кое тоа, кахвал тој што го прават, као од све по нешто ти даваат и си бираш, не знам дали јадевте тоа. Да. Тоа е окей, дека сам можеш да се пейсаш, ама брат, као мене ти исто е хеви, ме разбираш сам по себе, као дома јајце едно друго, ама тешко е. Сите други јадења, сите или се манџори некои тешки со тешки зачини, или се некои месишта тешки со мрсни левови, да, како све, да, све е мрсно, да. Тешко е, брат, све е ручек, нема... Као, ама така ви се, ја, дека сум од Радовиш, има као доста турски инфлуенсус и у јадење, и у начин на јадење, не толку у самото јадење, ама у начинот на конзумирање, као ние сме навикнати, например, од сабајле, пастрама или ја да јадеме, ме разбираш, као тоа... Ти бара за после цел ден да тераш. И ги сваќам до рега, да, ама знам дека за лето може да биде тоа тешка смрт, онака да се налупаш тешко, да не можеш да шеташ цел ден или притисокот да ти ја паднат, пошто реално хеви фуд е пак на крајот на денот, добро мрсно зачинето. Добро беш. Многу е добро, брат. Последен пат у Истанбул сум бил 2017, али многу ми направи филм, брат. Уште првиот момент кога ми го прати тоа, со The Wet Burger, тоа е толку, брат. Ислак хамбургер? Ислак хамбургер, ле. Ислак бургер, че едно. Еј, ајде, кој вича почнавме да збориме за Истанбул. Јас сум бил исто така еднаш со моите пред 10 или плюс години. Знаеме кој е стереотипот за Истанбул, дека е хаос, дека е прљаво. Луѓето кои идат, најчесто идат на ден-два и ги носат туристички агенции или со кои идат, ги носат во историскиот стариот дел. Да. Што е нормално, тоа треба да се види, како што кажи ти, едно од најголемите престолнини во историјата на човештвото, посебно во овој регион, times. Да, заедно со Каиро, заедно со Атина. Тие се. Истанбул е тука.
Константинопол по старо, Истанбул по најново, као милион пати си има сменето таму и владењето и религијата и се и баш онака мултикулти центар уште од многу старо време и тоа се осеќа и во самиот град, посебно во тој стар дел. И така е, ако размислиш така, ако тидеш на еден или два дена, ако ги видиш само тие ствари, може да ти биде overwhelming, да ти биде too much, да ти биде гадно, да ти биде приљаво, да ти мириса лошо, да ти смета хаосот од коли и слично, зависи кај си сместен. Али градот е огромен, има од се по нешто, посебно во тој дел, околу Таксим и Галата Тауер, онака е баш добро за, да речеме, баш беше добро за нас и за туристи, интернационални туристи кои сака да го добијат шмекот на Турција и Истанбул, ама не сака да биде пре-хардкор. Такво, така да, искрено, многу добро ми дое, 5-6 дена бевме и требаше да идеме и до Баки и у Бурса, ама човекот Баки беше на бизнес трип надвор од Турција и не... Imported couches type shit? Imported couches, соработува со Тунис, со Мароко, така да уф. Шири братот, добро му иде. И... Аутпорта, уствари, каучи низ цел свет. Брат, ако има нешто боље од тоа, брат, импорт-експорт, ме разбираш, као трековија име, ама уште од почетокот, брат, од која постои градов, ме разбираш, као тоа е, трговија е, брат, ако не работиш у Истанбул трговија или у Турција подобшто, тоа е хасалот, брат, и многу поштојам дека како наш човек, онака, посебно Баки знае и турски, перфект, професор таму, све, ненормална ствар, брат, ненормална. Шарал Тубаки, за жал не бев му Бурса, тоа ќе се остави за следен пат, али Истанбул 5-6 дена шетање. Се разбира, мораше прво да се направат основните ствари, да се испоштуваат сите тие историски важни локации, знаменитости. Стариот дел, Капали Чаршија, Мисир Чаршија, се набави нормално биберче, чикен зачин, маджунче, други ствари. Леле, fire power. Мораше тоа да се набави, и јако, добро, не го набави фу Мисир Чарши, туку кај нас у Чарши у центарот, али знаеш, в Турчин ти го правиш, со Брекови со Свети го правиш, ти ја полнеше сам теглата или веќе примејд некоја? Примејд, мислам дека више уште, дека не се на тоа никога. Така некој рандом Турчин да те гледа и пастоци да ти става и мед да ти лупа внатре. Не, ова се спремни се турциве за продавање, се име спремно, брат. Оу, ги сакам, брат. Сакаш посебни зачини, сакаш 5-6 различни видови на бибер, сакаш микс за месо, сакаш микс за салата. Господи, брат. Микс за пилешко, ти носам тука, ке ти дам од се шо набавив. Си нарачав биберче, ама ако ми имаш изненадено со нешто екстра, многу би бил благодарен. Така да, се испоштува традиционалните ствари. Првите денови, Капали Чаршија, Мисир Чаршија, сите джами, Аја Софија, Топкапи Палас, јако не влегавме внатре, али се испоштува се за тоа. За следен пат би ти препорачал да влезеш внатре, многу е убаво. Верувам дека е, ама не знам, некако... Знаеш што би рекол? Треба да те интересира тоа за да сакаш да влезеш внатре. Као, има многу артефакти, има многу ствари, ја гледаш кујната како ги приготвувале стварите, гледаш садови кои што ги користеле онака како у Отоманската империја. Има многу ствари, турве тоа е внатре, она погребалнине места кај што се на султанот и на султанката, така да има добри моменти. Ама треба да ти интересира тоа. Ја, например, имам голем интерес кон историја, например, и мене ми беше многу интерес. Топка писара и ми беше многу добра ствар, дека е огромен, она самиот музеј внатре има многу ствари кои што се остане, така да може за следен пат, ако ти е од интерес тоа, добро или за секој ако онака сака историја, добро е да се види. Ке остане за некој следен пат. Тоа ми беше мојата замерка, брат, на тие најважни туристички места и по главните улици или главните моменти како Таксим, Плоштарот или Истакла улицата која оди надоле. Премногу туристи има и се гледа како со стајани туристи, или ги носат водичи, или со стајани, ај са шетете тука. И као, тој момент, мене не ми се свија кога е претуристички, која е пре, онака, да. Се гледа дека луѓето само се дојени тука, пример, на 5 сати, ги остали на Таксим, ај са шетете, идат надале, окей. Ама... Да, се чекаме кај фонтанат у 9. Да, е буквално тоа, да. Шо е нормално, брат, сигурно и како се бил прошли па така било. Не се лјутам на тоа, нормално е. Ама гледавме да ги избегаваме тие ствари под... Идевме по споредните улички, по мали места, кај што се подскриени, кај што... Сакаш малце да се изгубиш, сакаш можеш да го... видиш, да, можеш да видиш нешто мал... Пак и тоа е туристичко кој е во центарот, ама да не е до толку најтуристичко, тоа нешто кај што само пробуваат да те скемнат или да ти продаат нешто што не ти треба реално да го купиш.
Така да, беше добар момент, се јадеше баклава со сладолед, беше можеби најакото нешто што го јадев, иако не сум толку фан на благо, ама таа баклавата беше као да. Top of the top. Ја немам јадено боља баклава турска, брат, искрено ти кажам. Немам... Не беше толку блага, брат, и сладоледот беше таков како пуше како како јогурт, баш да, ванилен таков бел, плейн. Бел, па по плейн, да, да, по плейн, да, да. Не блак онака. И баклавата не беше блага, така да тоа беше многу добра комбинација. Се јадеше јагнешки донер кебаб. Го проба? Леле, тоа е тоа. Фартали? Тоа е тоа. Салати, лакмаджун пиде, чорби, онака, се што требаше. Мерджимек суп? Да. Мерджимек. Уф. И таа што ти ја пратив беше мерджимек, кај нив да. Мерджимек е таа како со жолта леќа, а таа со црвена, да. Со црвената поинакво им имаше. Да? Да, што се става и булгур внатре. Беа различни, оваа беше понеутрална. Mm-hmm. А таа беше, не се сеќам точно како се викаше. Диша брат, следна година планирам ја трип за Истанбул, мора да се искуси тоа. Еј, знаеш што, ми беше едно од замерките на некои места кај што бевме, беше доста така традиционално, недоволно модерно и недоволно култивирано, ќе кажам на некој начин, без да навредам некоја населба или нешто, градот огромен, се и се што има, ние шетавме надворот. И надворот тие главните места што треба се видат, ама пак ба и ова места што беа препорачени, така да не се на првиот mm-hmm. круг на маст, туку да речеме вториот и третиот круг на маст си од Истанбул. Добро. Имаше многу добри моменти, имаше некои моменти што не ми се свига. И беше малку за чудно дека на многу од местата, посебно во тој стариот дел, немаше многу млади луѓе, брат. Немаше многу луѓе во 20-тите и во раните 30-ти, туку беа најчесто беа постари луѓе или беа фамилии со мали деца. Така да се беа онака возрасни луѓе од 40, 50, 60 години. Туристи од целиот свет, буквално. Значи на едно место и можеш да видиш луѓе и облеки од целиот свет и на аеродромот и во тие најисториски главни делови кај што онака гледаш луѓе со вакви носи, луѓе со вакви марами, луѓе со вакви ваква облека, луѓе што зборат на арапски, луѓе што зборат на некој европски јазик, луѓе што црнци од Африка доени за туризам или да работат како буквално онака имаше луѓе од целиот свет и тоа ми тоа е нешто што многу ми се свига. Во такви градови кои Истанбул, бидејќи стварно мислам дека еден од историски е, ама и во денешно време е еден од најмешаните градови. Тоа што го збориме ние од наша перспектива за хип-хоп или за музика општо, за Лондон, за Нью Йорк, тоа е тука на тоа тло е у поглед на култура и на живење и на историја и на онака религии измешани на едно место, многу добар момент. Ми сметаше тоа дека немаше многу млади на тие места, ама од друга страна си најдовме места кај што населби, некои локали кај што движеа поише млади, да речеме по наш стил, по алтернативни места со так. Добра музика, со добри пијачки. Алкохол немаше сегде, некад имаше некаде нешто. Откачано е тоа, тоа е малце, да, тоа е малце. Очекував, ама ми беше од друга страна и чудно, бидејќи првите денови бевме во тие места кај што имаше, да речеме. И постана некој места кај што немаше толку, ми беше како добро, зашто се пробувам да сватам зашо нема тука. Не е дека това што нема алкохол да се напијам едно пиво е толку голем проблем, иако еден ден беше, ме фати криза малце. Сагаш бе, сагаш. Ја на пример имам душичката ме свега. Да, не бе брат, ја и на пример имав момент кај што јени раки не можев да најдам брат. Кон нивен алкохол не можеш да го најдеш брат. И тоа у историскиот дел не можеш да го најдеш, у европскиот брат. У азискиот пепел се правиш, таму е многу полесно да најдеш, таму има и кафанки, има и места кај што служат алкохол. Свинско имам јадено усред Истанбул, бе, брат. Они све имаат, брат, као многу е откачано, чудно е малце. Не, верувам дека има све, и мене ми се свига дека има све. И, знаеш, ке трајала нерори на крајот на денот, ке стигнадеш да потите што ти се свигаат и на селба и за што ти се свига. Така да, дефинитивно тој дел на селбата Пера и на селбата Чихангир, околу Такси Мистик, Клал Стрит, најмногу ни се свига и таму. Онака сакавме да идеме и исто така ни изненади една населба која се вика Нишанташи, малце северно вака гледано од Таксим, што е малце како поелитна и повеќе резиденшуал, ама ни остави добар впечаток, онака со многу модерни барови, стил онака на солун, тесни улички, веспи на сите страни, кафичите онака, повеќето кафични стили од град онака имаат заседење надвор, што е многу добар момент како да, малце самиот... парижански има на некој момент има такви местенца, да. Као врв онака, добри јадења, се јадеше леќа, се јадеа други ствари. Пивото ни се погоди ептен и не знам брат, го препорачувам Истанбул, али поише така у своја режија некако да стигнеш кул местата, бидејќи стварно има кул места, има добри ствари за правење, да не ги направиш оние сите најтуристички места кај што ќе се осеќаш
не знам како да кажам, брат. Значи шетав по капали чаршија, брат, најголемата чаршија во светот и што и да е, онака се разочарав дека имаше само продавници за злато, некои други ствари и фейк облека од овие најаки брендови. Тоа е. Некам да купам ни едно, ни друго, ни трето, како... Да, тоа е, тоа е. Фейк, не се ни Гучи више, не ги знам нови брендови што ги прават. Кажа, не седна унусред, брат, да јадеш некој позлатен стек, брат ми, од 280 евра. Гляј, ќе бидам искрен, ми беше на туду листата да идам унусред, да јадам бургер, ама не стигна на време овој пат, ќе си иде следен пат, али... У принцип не поштувам такви оверхајп места, ама овој сакам да го пробам, чисто да го пробам да видам што ќе. Само за да го тикнеш оф за лист и да видам што ќе каже, да видам кај се рангира. Баш и овој мојот го правевме, реално и Скопје и Балканов општо, ама Скопје посебно изненадувачки со оглед дека е Скопје држи добри бургери. Има добри бургери овде. Онака плус стандардот за бургер у светов, онака е како мислам светов. Е да речеме ни за Европа, не сум го патувал светот се уште како мислам дека е релативно лесно да го стигне, да стигне што е некој премиум стандард, се ради дека се квалитетни состојки, ти знаеш што правиш. Да. И моментот, например, у Берлин, кога јадевме, кога не ми се напред тоа кејф од смеш бургера, дека во Скопје мислам дека има многу боље избор за бургери, што бар мене повише ми се свигаат и... Да. Да, се работи и за преференца, дали сааш смеш, дали сааш по-класичен бургер со подебела плескавица, зависи. За тој сакам да го пробам нустрет да видам устари што е муавеот и тој некој го збора трипл машрум, дека е као the real deal, така да трипл машрум кам бургер може, а иначе кога збориме веќе за бургери, Five Guys убедливо останува и после... Се удри Five Guys пак немаше, таму? Немаше таму. Пробав Popeyes, брат. Тоа е, сега ќе ти викав Popeyes имаат Истанбул и тоа е многу добар, брат. Пробав Popeyes. Spicy Chicken, Cajun Fries. Да. Easy. Go to. Пробав Popeyes, сакав да пробам у Мадрид кога бев, ама тоа шисто така не стигнав. Се свигаше? Сега пробав. Искрено ми се свигаше многу. Мене ми беше пре. Нема да кажам сега, брат, дека е нешто некој што имам пробано, али као ланец и као ваква се, да се тикне, окей. Ама пак се гледа дека е ланец, брат. А, да. Беше боље, искрено, од едно друго место кога ше јадевме фрајд чикен, што е турско, што беше во азиската страна. Тоа не беше толку добро. Ова беше боље, ама пак е брат од стилот на американски ланец за фастфуд. Не е ништо вау. Не е ништо вау, ама има некој стандард мене кој што ми се свигаше. Ја на пример два пати имам јадено. Тоа еднаш у Истанбул, еднаш у Париз, сега последно кога бев и у Париз многу многу ми се свигаше. Валја дека бев лом напред него јадев и у 2 саата бајле онака, како пред да си идам дома онака пиг аут, бев скрос онака, ама баш тоа ти викам, spicy chicken sandwich, cajun fries. Екстра гарлик ленч, тоа беше уствари. Тоа, да. Стандардното и мене ме удри добро, онака, добро ми беше. Уствари, што него ни дојадов, ама ми се свиѓа дека, пак, знаеш како, софт бан, крцкаво пилешко, добро ми, плюс ако го вадиш на константна база као од ланец, окей ми е, прифатливо ми, не барам нешто да е ексклузивно, дека е пак на крајот на демата ланец, све е примейт и само ги штанцаат, ама за тоа што е, мене ми се свиѓаше. Исто и мене, може да кажам. Мојавото ми беше дека од Five Guys боли уште не имам пробано, односно имам и некои пробано добри бургери у минатото, што некои што не се сеќавам и не можам са баш да ги спорадам десетина години покасно, ама Five Guys онака ми е, ако нешто, ако ти препорачувам еден, само еден можеш да избереш, брат, онака идеш у Париз, има буквално што сакаш да јадеш, Five Guys пробај го, тоа е онака од мене и не ме разочарува, немаше у Истанбул, ама не ни ми требаше. После тој првиот фрајд чикен што го јадевме на азиската страна, рековме како зашо јадеме овакви глупости у Истанбул, да јадеме турска храна. Тоа е тоа. Бидејќи турската храна и најбоље се покажа до сега и фастфудот и готвената и доручек и ручек и вечера. Така да ако идете препорачувам јадење на турска храна, ако ви се свига тој вкус, сличен е со нашиот, можете да се изберете на крајот на денот имаш пилешко и ориз што е слично на тоа нешто што би јаделе тука или можеби во Грција. Сум бил во Египет, слично на Египет, така да го земав и зачинот за пилешко, ќе ти го давам после, па ќе го тестираме, а треба да го тестираме и джерк чикен, време. Благо лето, време е за некој барбекю. Така да скратам со туристичките ствари и ствариве за храна, препорачувам Истанбул да си да си го организирате сами, да си ги видите местата што ви се свига, да не верувате на сите она маст си ствари што ги има на Google, бидејќи пола од нив се лажга, не дека се лоши, туку не вредат за хајпот. И такви некои инфлуенсерски места исто за Сансет, она беше сумливо.
Океј, јавниот превоз, ама не верувате 100% на него, бидејќи имавме еден инцидент со тоа. Автобусот почна си вози по некоја своја рута, брат, скрос на друга насока. Ама нема везе. Е, прв пат се снајдовме, нема гајле, као ништо страшно, автобусот free. Сепак... Искачање од автобусот, free now, толку. Таксен се некој, и тоа е. Не, се фати друг брат, шо немаше шанси да утне, бидејќи беше само по права. Тоа сакам да те прашам, добро беше, ја неам одамна патувано таму, не знам како е, ама знам дека Истанбул е општ хаос, например, со сообраќај. И на пример, оние супер бусовине се страшна работа. Возат по 120 на сред автопат и си имаат свои две ленти. Оние што су средината што ги наоѓаш уствари. Што си имаат свои посебни ленти, што немаат семафори, немаат ништо, си лепат како метроци летаат. Ти се викаат супер бусови и си имаат нема тоа како на такво не се возев. Да, тоа не, ама тоа е ептен ако треба веќе да пребродиш кој знае колкава дистанца, тоа иде по самите автопати. Што минуваат ни самиот град. Ама вака беше лесно за да се ориентираш, за да си најдеш нешто. Google Maps функционира све кој што Google Maps функционираше добро за идење пешки и за користење на јавен превоз, освен таа ситуација, ама таа мислам дека беше нешто од автобусот и до линијата, бидејќи на самиот автобус пишуваше такија таксим, а освари не идеше. Идеше до негди, после сврте и престана да се вртат и оние, нели, тоа е добро организирано, имаше телевизори кај што следните станици, и следните станици беат правите што требаше да бидат, ама во еден момент го се сврте рутата и тие престана да се менуваат, така да овој нешто сам зема напреј или некоја улица беше затворена па мораше да иде од друга страна, да. Или појма немам што, али хаос е, брат, хаос е, ама организирано е колку толку добро, ефтин е јавниот превоз, автобус возење беше 25 лири, тоа е помалце од 1 евро. Значи помалце, значи околу 35 лири 1 евро, значи околу 30-40 денари, слично како и нас. Таман. Исто така, исто толку кошташе возење со фериброд од европската до азиската страна, што беше пола саат возење, брат, со брод, исто така толку кошташе. Ама добра вожење тоа. Така да добро е, ефтино е, се плаќа со контактлес картичка на самиот влез на или на станицата за брод или на во автобусот. Така да не ти треба ни картичка ни посебна карта за превоз, да. Само е куцкаш картичка. Да, порано има едни такви тастери како магнетични, тако чудно беше. Не, има сеги карта да си купиш она што можеш да една да лоудаш, да. Ама овој концепт топ. Беше многу боље. Иначе гужве, брат, хаос е, иначе интересно исто така за тие што кидат ако иде некој во Истанбул. Центарот посебно делот е таксим и другите ствари се на различна висина, како јап. Тој дел е на малце повисоко, така да и не верувате сега на Google Maps кога ве носи, бидејќи знае да те носи прво доле, па после идеш па горе, наместо да сидеш директно горе. Малце, да сидеш малце онака подлог пат, ама да идеш по горе, но мање више. Да, бе, мислам дека и пред Галата Тауер тоа за контаксим, што е усвари тој трамот што иде само нагоре, што те носи, мислам за ако не сакаш да се качуваш по горници, не можеш да фатиш и трамот, да. И директно те носи и нагоре. И тоа е сега гужва, ама нема везе. Да. Мојава тоа е дека има идење доста нагоре. Надо, што ти беше хайлайт, бе? Кажи ми, од храна, например, што ти беше хайлайт? И кажи ми, например, од... Не јас спомнав Фенер и Балат, знам дека беше таму, ти се свигеше Балат? Фенер не. Фенер бакше од другата страна. Не, Фенер и Балат, тие се двете уствари, едно спроти друго. Балат е она со цо... Балат, да. Шо има уствари португалски стил. Португалски стил на Инстаграм, брат. Да. Ро Раген и Ро е скрос, брат. Као Раф Раген и Ро е тоталка. Маги е шит. Има само една-две улички што се онака малце средени, присредени, си имаат малце некој шмек, кај што има некој барча, ама другото све е напуштено. И циган лук, искрено, ако правиме муа. Глед, не се барови. Тука беше моментот со пивото. Не се барови, кафулиња се. Кафичи се, да. Кафичи се. Шо немам проблем, ама многу сакам да пијам кафе, ама баш тој ден имав испиено 5 кафиња пред да идам таму. Више не можев, брат, да пијам кафе. Сакаш пивце да се удриш, нормално. Сакав пивце да се удрам, више беше топло и беше попладне. Среќа се удривме од трафик едно пивце на страна и добро дое. Убаво е да се види. Убаво е да се направат слики. Искрено најдобрите слики ми испадна од таму, иако не беше така планирано, ама стварно е онака пикчереск местото. На Инстаграм. Во Real Life не е баш така. Се осеќав и малце лошо, бидејќи се гледа дека е малце посиромашен дел од градот. Локалците кои движа, онака, не изгледа баш... Не, бе, уопште. Бе, као, не знам како да кажам, брат, со спуштени глави, тажни, као... Тоа е утепане од дел од Истанбул. Као, брат, идеме са, ние се сликам, идат инфлуенсери се сликаат, идеш ке нив, ке испијаме едно кафе, ке јадам нешто окей,
ќе оставам 5-10 евра брат, ама онака им го да, да. Им го пуниме местенцето мало селце брат, град, мислам селце. На селбата од градот. Као им ја пунат туристи, онака им дагат им се сликаат со куките и да, никога не придоносуваат кон ништо. Да, овие не ми изгледаше дека живеат добро брат. Се надам дека сум дека не сум управо, ама така ми изгледаше целото место. Тоа беше мојот спечаток и не се осеќав добро таму и после сега време си отидовме брат, не го осеќавме вајбот. Не, толку е брат, еден строл ти треба реално да, таму и после таму, таму идеш, да. Идеш Бешикташ брат и тоа е тоа, таму е друга прича виш. Да, едно кругче беше таму. Брат, не, ја знам добро мапата, ама не, нешто ги имаш ти измешано изгледа времето. Местава, Балат, сето тие куките. Не, ама ти викам после тоа идеш Бешикташ, Бешикташ е не е толку многу далеко од таму. Далеко е. Колку? Е па не знам, сега се на другата страна од брегот е брат. Па да. На другата страна, далеку е се брат, големо е. Значи не, огромно, се е далеко. Огромно. Значи Балат беше супер за слика, за као вајб, не ми направи кејф, а азискиот дел бевме кади кој мода, не стигнавме до Фенербакче. Ни се свигаше, беше окей, ама ништо посебно искрено, повеќето луѓе ми го препорачаа, тоа мода беше интересно местенце, повеќе мислам дека е резиденшал, али беше убава стара, нека малце поинако вајб на страна од тој азијскиот дел, на страна од тој историскиот дел, извинете, историскиот дел, како што кажав, хаос, ако идете таму, мој совет е да поминете поладен само да ги видите сите работи, да сидете, доста е. Доста неко ја не се сеќавам дека треба да купувам работи од Капали чаршија или Мисир чаршија, бидејќи како што кажав ке нас пред зграда имаше мини чаршија, значи се тоа што имаш у стариот дел, овде ги имаш тука, да. На мало место, значи едни што прават школки, едни што продаваат риба, касап, едни за зачини, едни за фейк чорапи, едни за фейк брендови, како се тоа што имаш таму многу, тука ги имаш најверојатно истите ствари по една две продавнички што се и по фамилиарно одржувани претпоставувам и поонак имаш време, има време и луѓето сакаат да туго остат малце поише него таму кај што е хаос и кај што и да сиде туристи и сакаат да ги скемнат. Тоа беше мојот впечаток, можеби не сум управо. Најболјиот дел, најболјиот место ми беа Джихангир, не знам како се, најверојатно Джихангир, не знам како се чита брат, поима неам. Джихангир и Пера. Тоа е на левата и на десната страна од главната Истиклал стрит која оди од таксим надоле. Таму се таму имаше најмодерни ствари, да беше нај интернационално, имаше локалци и туристи и беше некако нај за наш стил. Таму, близо до нашиот смештај во Пера и во тој горниот дел бевме ние сместени, имаше таму цел реон со као мала чаршија, као место кај што излагаат, место со најдобрите клубови во градот и најдобрите некои од поддобрите барови во градот. И таму искочивме една вечер, бевме во еден клуб Бит што го ни го препорача неколку луѓе, го видов и од Скопје исто така, мало клубче, многу добро клубче брат, искрено сум преизненаден од клубот сам по себе. Онака на три спрата, во моментов едниот не работеше, најчесто првиот е како чил зона. Местото е многу мало, као цари три бара се еден над друг, така некако му долага. Местата се со по некој, не верувам, поише од 150 луѓе да собира на еден спрат. Така. Значи, не знам како да го објаснам, како послушувати го споредам нешто као... Кај бевме у Берлин? Некој местенце као... Оваа година не бевме. Нешто како Папилон, например, кој шо бевме тогаш? У Монарх шо бевме? Кое? Монарх, кај шо бефен, тоа што Марса првиот пат кој бефен, да, фанкот нешто така, шо бефен, или не нешто такво? Брат, многу ме подсети на Иос вајб. Кубару на Иос кај шо пуштав музика, и отприлика толкава големина, и ве се сад еден три спрата, еден врз друг. Првиот е као влез и чил зона, на вториот се качуваш најчесто таму има хип-хоп и афрожурки, и на третиот има хаус. Mm-hmm. И си да се дел од исто такво. Едниот се вика Beat Club, над негото и се вика Blaze, што е за хаус, ама таа вечер кој бефме ние Блейз не работеше, така да журкава беше преместена на третиот спрат. Тие се као три спрата еден врз друг, не се исти скрос, ама се слични, слична големина. Так. Шанкот е само од различна страна. Е сега и моментот што беше интересен. Петок се фура као хип-хоп и афробитс найт. Имамо пијано найт, ама пијано е сега нешто бабла во Истанбул и во Турција, бидејќи е многу интернационален град и најверојатно има луѓе од цел свет што сакаат тој звук. И онака
Затоа бевме отидени да видиме што ќе биде. Искрено, за некои работи ми ги надмина очекувањата, за некои ми беше според очекувањата. Се пушташе доста модерен звук. Модерен звук што не го пуштаме ни ние тука доволно како што треба. Се пушташе, се пушта и... Збориме за афробит и за амапиано? Да. Добро. Збориме за тоа, збориме за тоа. Бидејќи, таа вечер вака седам од страна, слушаме како се пушта и некој трапиш бенгер и ово она, ама како... Кога пушташ после тоа, звучи многу застарено, брат. Не звучи доволно свеж. Стварно не звучи доволно фреш некоја песна. Не се сеќавам точно са која беше, примерно 5-7-8 години некоја како трап класик ово она, како... После нешто најново, најсвежо, Брнабој или Амапиано ремикс или нешто, како... Звучи некако... Да, да, да. А како луѓе реагираат на тоа? Како, дали се забавуваат, играат? Се забавуваат, играат на Амапиано, да ги знаат песните. Пак збориме, брат, за 100-150 луѓе у мултимилионски град. 20 милиони, брат. Така да, тоа е. Таа е бројката. Ама сервирано на добар начин. Не е онака, не најпрофи што може да биде сервирано, ама... пуштено на солиден начин, со добар вајб, квалитетна услуга, квалитетни добра музика, добра селекција, солидна. И тоа, брат, ме инспирира и ме мотивира малце таа журка на која што бевме, бидејќи стварно мислам дека треба да се убаци малце поише од тоа тука. Не знам колку и како, ама се надам дека ќе може да убацам нешто таму. Добро е тоа. Зборевме уште унапред, знаеше дека кидеш таму и заради тоа онака се чувавме уствари за епизода да ми каже како си има пројдено, дека ја го прашав како е, дека пак чудно ми е, брат. Знаеш како ја не сум имал искуство, искрено не сум искачал во Истанбул и како не знаев што да очекувам, ама има многу модерни луѓе таму, има реално луѓе кои што се дел од културата, така реално и колку е традиционален и е модерен град, како си ги има тие две, ки ги наречам екстрими уствари на самиот град, каде што има и луѓе кои што многу пијат алкохол, користат дроги и све тоа. Не е алкохол од муаметот. Не, ама кај нив културолошки е, ме разбираш, како кај нив одма тоа е вакво, ама и таа самата модернизација, она интернационалност на самиот човек, онака да слуша музика нова, да прати нови трендови, тоа уствари го прави уствари градот да биде модерен. И има такви млади луѓе кои што, па дури и јас сум бил у контакт на нив уште у 2017, каде што сум имал добри искуства со нив и се многу поинакви неголи тој стандардниот онака турчин што ќе го турски стереотип за човек кој што си го знаеш од Истанбул онака. Брат, не е тоа. Мене искрено ми изненади позитивно, видов повеќе геј луѓе, бар така изгледа од надвор, дури видовме и геј парови и се. Има. И тоа, например, ми изненади многу, многу добро, деви. Ми изненади многу, бидејќи и ми беше многу добро, бидејќи не дека не го очекуваш, него не знаеш, сигурно има, ама не знаеш колку се слободни да бидат тоа што сакаат да бидат. Да. И местото кој што најмногу нас најмногу ни се свига, беа местото кај што луѓето се осеќаат слободни. И гледање нормално на такви луѓе, секакви облечени луѓе и се, беше дел од тие позитивни ствари што ти го дава филингот. Не е дека некој се држи за рака или дека некој нешто прави и се лапа во влез, брат, него самиот, ако он се осеќа слободен да биде тоа што е во својот град, значи дека ова место е правото за нас, бидејќи и ние сакаме се осеќаме слободно кога шетаме некаде, така. Факт. Тоа сакам да кажам. Факт. Значи тоа ти дава, не дека мене тоа ми се свига, него тоа ми дава чувство дека они се осеќаат слободно да прават тоа што сакаат да прават, без да му наштедат на никој друг. Да си го прават своето што сакаат да си го прават. И тоа е тоа. Го почитувам тоа и го сакам тоа, брат. Тоа е тоа. И среќен сум дека има такви места и таков вајб на некои места во Истанбул, брат. Искрено. Мора, реално исто мора. Исто за музикава. Ова беше многу битен момент. На крајот на денот и аутлети се упрашање како мораш некаде таа енергија да иде. Луѓето кај што те има енергија, кај што има некој отворено место, има некој создадено таков простор кај што ќе може тоа да се дешава. Тоа и мора да се дешава, кај нас исто на помалски да се дешава исто тоа. Само Истанбул збориме за што кажа Дарко 20 милиона луѓе, како мора да има такви места, не може да нема, брат. Не може да нема. Среќен сум дека има и дека успеавме да ги најдеме, брат. Освен тоа беше на некој на нешто друго онака како однокен живот. Не, поише беа барчиња, пивце ово на лабаво, немаше нешто друго. Некои други места бевме, музиката беше онака, што претпоставувам дека да дое некој странец рандом у Скопје да искочи ќе му биде онака. Баравме нешто поише за наш стил, ама искрено немаше. Имаше големи настани, видов постери низ цел град. Ми пиша Боко ми пиша дека имаше многу јака техно журка, тоа ново техно што го слушаат младите.
Шломо биа, тие се некоја некој лебел таму и баш ден така кога бев јас имаше журка за која што имаше многу постери на целиот град, имаше некој фестивал кај што беше хедлайнер Клептон во саботата. Не бевме ни баш за тоа расположени. Видов постери Јасин Беј имал настапувано пред некое време во Истанбул и видов постери Bad Bad Not Good настапуваа за некое време и така така да има nice. И некои моменти што се како тоа е добро. Што се како се гледа дека има некоја таква сцена и доаѓаат луѓе да да чим има да некој да ги блокира, да. Да. Значи зборам од секаков стил, ова е ова се моменти како имаш и, да, бе, има... и комерцијален хаус, да, и хард техно, и алтернативна сцена и old school hip hop или што да репрезентира сега Јасин Беј некој. Тоа сам да ти кажам, тој јас помеѓу Bad Bad Not Good и Јасин Беј реално е огромен брат, како не разни различни да. Алтернативни покет различни се... покети, да, интересно, јако. Тоа е добро, тоа е добро. Ја на пример од сега од тебе, од тоа што имаме зборано, искрено би сагал да идам Истанбул и да имам малце поинакво искуство. Пошто голем дел имам поише пати идено, као мислам дека пет пати имам идено Истанбул и као два пати на подолг период и онака као го имам оседено градот за тоа што е сега на пример, веќе ако би идел у Истанбул, као не би се ни појавил тие знаменитости да ги гледам, пошто ги имам видено, као аја Софија два пати имам влезено, као немам потреба зашо. Ме разбираш, као немам причина зашто да го правам тоа и као сега би рипнал све тоа и би се поише фокусирал на поише на храна, поише на такво. Ме разбираш, као баш тоа ти што збориш, тој дел што мене ми фали искрено да го видам, да осетам нокен живот, да идам некаде, да видам такви, да искусам такви ствари, тоа би било интересно. Мислам дека као Истанбул треба да си го ставам на мапа за да се отиде пак. Па да брат, добро е, цените се солидни. Жестокиот алкохол беше да речеме слично кој Србија, кој Солун, кој Белград, кој Солун, значи поскапо малце од кај нас. Пивото беше исто за нијанса поскапо, ама окей. Така да сакам да кажам, може да си приуштиш коктелите беа доста поскапи, така да и они најверојатно си имаат што колку кошта во нивните очи, али приуштливо е брат. Не можам да кажам дека ефтино, не е ефтино. Да, кога е нас и малце поскапо и за храна, и за други ствари. 10 евра на пример пијачка. Некои места 10, да, некои места 10, некои 8-9. Пивото зависи каде, секаде беа 0.5-ки, односно 0.5-ка даваат и на повеќето места не имаше 0.3-ка, што мене ми се свија. Кога сум на патување, кога сум дома, си сакам помали. Bang for bucks си сакаш кога си да, надвор од да. Македонија, нормално. Да. Имаше добри моменти, пример, порциите за јадење беа скапи. Сите беа минимум 8-9, некаде 12-13. Многу е кренато, тоа инфлација има направено, веќе како ретардирано. Ама главните порции, например, мезнината тие работи беа окей цени. Беа, пример, 2 евра, 3 евра, зависи што ќе земеш, салата, овонак. Слично како е нас, ама главната порција, ако станува збор за главна порција, автоматски беше 10 евра, ако не и поише. Пичко матра. Е, сај ние јадевме на добри места, така да, мислам, некои места што беа добро рангирани. Да. И се тоа, предпоставувам дека на поише места бевме толку од прилика. Многу се кренати, мислам, Турција има голем проблем со инфлација и со лирата, колку е падната успоредба со вакво, и заради тоа цените се толку кренати. И мислам, као порано, ја прв пат која бев у Турција, 1 евро беше 30 лири. Не бе 30, 0.5. 0.5 беше, брат. Значи, колко левот шо беше? 2 лири, да, 1 евро 2 лири. Да, и као накако 30 денари беше една лира, брат. И као беше чудно дека Симит плакеш со една лира плакеш, ме разбираш? Сега сигурно е као, не знам, на улица Геврек да купиш, сигурно било 50. Епа знаеш како е, па толку негде е, пак од прилика толку е, сим, да, не знам колку беше празен таков Симит, 25 или 30, пак е 1 евро, брат. Тоа сакам да ти кажам, а тогаш беше 35, една... Ама... Да, тогаш било една лира, значи било пола евро. Да. Сега е може би 25 или 30, што е скоро исто да цена евро. Е, ама као самата инфлација, дека знаеш дека треба да платиш 250, 300 лири за една порција јадење из крејзи, као 250 лири порано да, било као да пройдеш цел одмор со тие пари, ме разбираш, мога да откачам. 250, 400, да. Тоа е онака, малце, мене ми е чудно. Два джинтоника 550. Тоа ти кажам. Значи, околу 16-17 евро. Да, нема нивната она, нивните пари немаат вредност надвор од Турција, брат. Не можат они да ги извадат лирите и надвор да ги трошат, брат. Многу е откачано, брат. Е, па да, брат, ама кога ќе претвориш во евра не е толку страшно.
Е па заради тоа толку се некаде кренат... во Европа, само кај нас е малце поевтино. Заради тоа толку ги имаат кренат они, инаку као у принцип не треба да биде толку скупо, као све рипна многу, пошто кај нив они платите пак остануваат као толку, не можеш ти ако рипнала сега 30 пати повише лирата, не може платите да им се рипнат 30 пати, ме разбираш, они ке пак зимаат. Ке рипнат 10 пати. Ке рипнат макс 10 пати, да. И као тоа е у ствари сериозниот проблем прави, кај што да, тебе ти е исто. Може ми малце поскапо е неголи тоа што било, кој нормално како како идеме понадаго во времево, тај младо наредко е дека станува нешто поевтино реално, ама како нив им прави многу голема промена дека внатре е сериозен проблем, кај што тие се лирите кои што ги зимаат на месечно ниво, а платите рестораните се приморани да ги кренат цените за пак за не биде за 3 евра ти да јадеш у ресторан ко господ, ме разбираш, пошто не знам дали можеш, брат. Па не, тоа сакам да ти кажам, нема како брат, нема како, мора да рипне тоа. И сега единствените некои кои што на пример може да вадат пари надвор од Турција се тие кои што зимаат странски цени. Зборам за 10 евра за јадење за порција, кое што реално кај нив внатре во економијата па е многу па пониско, пошто цените се тие брат, не можеш ти да дигнеш толку многу. Откачано, исто како на пример кој Јапонија, јеното сега најнизок успоредба на доларот и како сите трчат у Јапонија сега да идат за да искусат, пошто скоро дупло поевтино е неголи тоа што вистински е. Јеното многу паднати, како луѓе сега го користат тоа. Као value for money, сега доларот има многу по-боље вредност неголи јенота внатре, у самата држава јенот е ист. Исто што коштало сега, например, порција јадење, исто сега кошта, само што ти кога ќе идеш и кога ќе смениш, добиваш дупло поише јени. И заради тоа предпоставувам дека и гужва ефтино е, она, ама сваќам дека јадењето веќе, например, и тоа што имам читано за Истанбул, дека не е баш, порано беше многу поефтино и многу по-некако балансирано. Ама сега веќе од кога работите се излезени из тотално вон контрола, као ја памтам брат дека као не знам, јадење едно као таква убава порција донер ти беше некои, не знам, 2,5-3 евра брат. Така беше као зборам, не знам, последен пат, предпоследниот пат 2017 уште беше. Ресторан или во таква фастфуд? Не бе у ресторан. У ресторан тој што го пратив ја на што е надвор скрос од вакво, ја кога бев таму, тоа толку беше брат. 3 евра беше донер порција брат. Сега претпоставувам дека дупло ќе биде. Шо пак не ми е проблем. Као 6-7 евра да платам за нешто ми е ок. Брат, ја го споредувам со Белград дека бев оваа година, го споредувам со Солун и го споредувам со Скопје. Тие ми се референтните точки, брат. Со тоа можам да спорам. И тие треба и да биде, да, не е европски град, пак е тука. Со тоа можам да спорам, брат. Мене Белград последниот пат кога бев, ми се виде многу поскапо него што било. Солун ми отприлика цело време некаде исто. Да. Се зависи што јадеш, како јадеш, каде јадеш, колку јадеш, што ќе нарачаш. Тоа има врска се. Освен баклавата, што ти беше хайлайт за храна? Тоа цело јадење со кебапот, пилешко, лахмаџун јадевме таму, салати многу добри. Езме, откривме шо е. Езме едно како намаз што го дава за секаде како за стартер. Едно црвено такво како... Валјда некој нивен пинџур или кој за нешто. Такво нешто е, да. Езмето беше така исто многу добар, многу добро исто така доручекот тој турскиот доручек што да не правам ништо. Да. Така да имаше добри моменти, имаше еден два кикса, некои такви утки што направивме со јадење, ама нормално. Сакавме да пробаме, сакавме да видиме. Тоа е. Полот работите не се пробаа, ќе се пробаат следен пат и тоа е тоа. Бидел пак у Турција, брат. Бидел пак у Турција. Би ги бркал овие малце помодерни места што мене поише ми брат Кейв, бидејќи ги има. В Истанбул дефинитивно ги има, на другите места кај шо има туристи, во Елисто така ги има. Така да би, ми се свигаше моментот. Повеќето пати беа гостопримливи, ги имаше тој турски хоспиталити, на некои места не беа и баш толку. Што ми беше мене малце чудно, ама нормално. Многу да. Места има, многу локали, многу луѓе има, некој сака да те скине, некој сака да те угости. Што нормално, не можеш да се налетиш, брат. Се исфашта. Ние сме тука, ние сме од овој регион, ги знаеме работите како функционираат и не сум американец да дојдам да ме скемне, брат. Не дека не може мене да ме скемне никој, него како знаеш како идат работите. Да. Не, оно ушу кога ти пристапи, ти ја гледа енергијата и како се постапуваш и друго е. Имаат они, имаат осет. Сум го имал ја тоа искуство, друго е. Те одма те препознаваат кој си и што си, знаат колку може, например, уопште и да си пробаат дали може да те скемнат или не. Као друго е. 5 минути, Истанбул, рикеп. Знаевме дека ќе биде вака, сад фоткуз неколку ќе трае. Тоа е. Брат, Атина беше фаер, искрено најдобриот
можам слободно да кажам дека најдоброто патување до сега, барам од сите четири, и мислам дека тоа е многу дека смени, дека се одлучивме како да останеме викенд цел, да бидеме сите заедно, да искочиме, да правиме ствари. И мислам дека беше многу warranted, брат. Ти викам, доја време кога што ми требаше онака, као не бев ни свесен дека идеме, с петок са вајле, стануем, се собираме, идеме, не зима Никола и тргнавме онака, и знаеме дека има као добри 8 сати. Колку се возија е реално, вака? Мислам, како? Па види се, ние реално овој пат дека и не се ни брзавме, пак знаеки дека имаме цел викенд, реално не ни беше нешто и да стигнеме порано да фатиме нешто, пошто пак четврти пат у Атина, као у една цела година, у една календарска година, тамана. И од прилика, ако возиш некоја нормална брзина, која што ти е дозволо и самиот автопат, 120 до 150, например, ќе оземам тој рейндж, 7,5 сати. Со пауза или без? Без. Со се пауза не стигнавме некаде за околу 8,5. Мораш да застанеш некаде, да кснеш, да јадеш нешто, кафење, 2-3 секако, да напуниш бензин, кола. Мораш. Среќа на граница, немаше никаква гужва, иако тргнавме онака петочки многу рано и дур да стигнеме на граница, као реално пак 2 сати, 2,5 сати. Немаш. Предпоставувам дека она за викенд почнуваат гужвите после 4, да, после 4,5 луѓе кога веќе се завршени со работа и кога движат надага. А стигнавме релативно, не знам, брзо на кај 3,5, 4 веќе бевме усмештај, смештајот малце го земавме подалеку од град онака, и пошто беше Airbnb, бевме четворица и тоа. Која беше... насоба тоа? Не, ова е како рачување на 2 км од монастара, ки беше смешно, дека беше многу добар и реално bang for buck, 70 евра беше од вечер за четворица, ништо брат, со 3 спални внатре и плюс од дневна можеш да спиеш, и секој си спиеше посебно, кога секој си имаше посебна спална, топ. Само што стигаме, ти викам, ја не бев толку инволвиран у што, кај што ќе се прави, како поише беше, како tasteful беше, и никога беа поише инволвирани у тоа кај што ќе правиме, и остаив на нив, еднаш само отворив Google Maps, не ме интересираше онака, off the radar, скроз, кој шо се деша, Со ниф идеш, а говите фло. Не ми беше битно, ми беше битно само добра дружба, и мислам дека направивме многу добра, брат. Отидовме првиот ден, отидовме во едно specialty coffee, која што било као на ниво на Европа, некоја award winning, пак тој беше филмот као кафенце, винце, да поише поне дискусија, поише ствари, пошто тоа е, сакаме да најдеме нешто интересно за јадење. Реално стар град е, знаеме дека има многу ствари, као огромен град е. Овој пат имаше неверојатно многу поише гужва неголи било кога која сме биле. Зашто? Ненормално, немам појма. Дали е сега дека е почеток на лето, као температурите се многу убави, имаше премногу странци, ама имаше и премногу луѓе аутсайд, као зборам грци, кои што надвор у град шетаат, искачаат, вратат низ град се шетаат. Интересно. Многу живо. Многу онака брзо, и пак тоа си го има, класично, Атина си, Атина, пралјава е, грити е, таква е, кој што е, мене ми се свиѓа, и го имам зборано тоа предходно, многу ме подсеќа баш на Берлин, на тие таквите моменти, топ ми е тоа, и првиот ден идеме, се удревме добро, кафенце пиевме, и онака тоа ме натари, као ај, викам, кај ќе движиме сега, дај да направим еден строл, сакавме да идеме у еден ресторан, кој што беше онака прилично стар ресторан, мислам стар ресторан. Стар ресторанот постои од 1930 и некоја година, што е усред центар, и кога онака одбравме една рута која што ја носи низ ботаничките градени, кај што никад не сум бил. Прекрасно место, онака преубаво, пројдовме еден добар строл низ неа, свртевме тука низ еден убави населбај кај што претходните три пати никад не сум бил, и тоа е многу добро дека една таква локација и после рутата може да те однесе низ некои места кај што никад немаш пројдено. А и генерално као ствари многу работи, сватив дека немаме видено у смислу у Атина, кај што има премногу некои такви мали местенца кои што не се баш околу или Синтагма или Монастераки, каде што има многу интересни ствари. И од таму отидовме, се прошетавме пак тоа стандардното, и отидовме у ресторанот, ресторанот беше фаер. Многу ми изненаде, брат, никаде не платевме некоја превисока сметка, посебно дека четворица онака нарочувавме многу ствари, поише онака за да делиме работи, као дури и риба и такви мезиња, мали за мачкање, лепчиња, винца, глупости. И беше многу фино, као не знам, таму платевме некои 76-80 евра, као за четворица се убивме од јадење, брат, од колбаси до... Тоа е чабе, брат. Тоа е без пари, брат. Као не знам, порција колбас беше 8 евра, колбасот беше огромен, и као таман сите на 4 да го поделиш, да пробаш, пошто имаш и 3 други
ствари што ги имаш нарачава, беше многу вкусно, беше многу добро и прилично ефтино. Тоа бев многу изненаден дека на секаде платив многу нормални суми. Као за тоа што го добивме и предпоставувам дека многу менја дека сте четворица и дека делите на четворица. Друго, од таму одма отидовме пак Монастараки тука се вртевме како тука бе тоа да мос басинг она баслинг сити делот од градот кај што премногу луѓе вртат, многу е жив градот, але малце подруго искуство брат. Отидовме таму, шедавме, немавме многу време дека самиот концерт беше мислам имавме договорено и рипам мешам баби и жаби. Имавме договорено и сакавме, имаше еден многу добар вински бар кој што сакавме да го посетиме. Барот се вика Ферал и тоа ми е дефинитивно она хајлајт од трипот. Топло го препорачувам ако сте у Атина, ја тако нешто неам видено, многу е јако. Од архитектура до дизајн, до осет, до винска селекција, нема се преправам дека сум некој човек кој што пие многу вино, ама барот е базиран околу тој нов модерен светски тренд на природно вино, natural wine. Кој што исто така малце имав онака индалждин која бев у Париз, сагав да го осетам тоа и бев таму. И овде се истото огромна винска карта, многу добро ти доаѓа, ти објаснува, храната беше феноменална, многу едноставна, але многу добра. Нивна онака како многу ме потсеќаше само со нивни шмекови како салата шопска онака како на нивен начин и пунети пиперки кои беа двете ствари кои што ги нарачивме. Прекрасни беа и двете, многу едноставно. Виното беше феноменално. Виното беше феноменално, такво нешто немаме пробано, ти доаѓа ти објаснувам, му објаснуваш, му кажуваш како keywords што сагаш и ти вика. И имаше од добра, така вината ренџа од 30 до 150 евра, како мој имаш за секој буџет, онака за секој џеп. Не знам, првата вечер фудривме три флаши вино и таму плативме 119 евра сметка, брат. Мислам дека било каде у Македонија три флаши вино да земам и да нарачам стартери и школки да нарачам и вакво, мислам дека многу поише ќе ме фати за четворица, неголи... А, исто ке те фати, ама Атина е, брат. Ама Атина, значи не можам да ти опишам какво место беше, брат, многу беше јако, као самиот бар беше у многу индустријски стил и беше многу јако кај што шанкот беше поделен со диджей пулт. Ке ти покажам сега слика, диджей пултот у ствари е внесен внатре во самиот шанк. Многу, многу, многу јако, многу интересно. Музиката исто така беше многу кул, дека е чудна, таква еклектична, као доаѓа диджеј, селекта. Нема нешто миксови, нема нешто транзиции, не беше таков момент, го поише као селекторски навлага, као одбира плочи кои што ќе се пуштаат, си доаѓа со свој креат и само ги пушта, као поише онака, не знам, да сервираш некоја музика, неголи, као плейлиста, неголи да миксаш. Ама... беше многу интересно дека како еве го брат, види го ова како е направено. Као делот шанкот е, ме разбираш, као овде имаш line cooks, као лево и десно од него спремаат салати и вакво и као види колку е добро направено, ме разбираш, ова е опремата на самиот бар. Профи. Многу јако. Као не се ни постојани ни у battle stance, гледаш како се постојани многу едноставно, као се постојано нормално, као ти ги вртиш у battle stance. Многу, многу интересно, брат. Винската селекција навнив, барот многу јак направен. Барот беше изгледан на некоја новинарка која што е у тој винскиот свет у ствари, кој што она покрива такви ствари. Многу, многу секси, многу добро, ама многу приступачно. Културно, си закажуваш маса, имаш малце надвор, исто, контрастот, брат, као влагаш, ова место е ексклузивно, е сфак, у смисла, као многу е добро направено спремено, искачаш надвор, брат, имаш крекхет, брат, од спроти спија, брат, на душек, ме разбираш, као такво е, брат. Све друго беше затворено, ова беше единственото место кое што работи, дукен од кај што е отворен, брат. Све друго е door shutdown и напуштени згради, брат. Као многу, на многу откачано место беше стаено. Нормално, си имаше луѓе од секаков карактер, као зборам старо, младо, богато, нормално, као некој облечен бужи, луѓе доени онака поголеми функции, доедени по 10-15 луѓе. Ние бевме четворица, не седнаа најдобро, као што загада, на сите исто внимание. Водите без пари онака, не е, као не знам, нема ждерење 300 денари флаша вода, туку ти вика као 100 денари е водова, шо многу поштојам, брат, да е 2 евра вода у таков локал некаде и да ти каже као литро вода ти е 2 евра. Флаширана, а не да ти ја наплакат. Овде ја наплакат по 200 или 300 денари, што е безобразно. Тоа беше хайлайт, от таму си отидовме,
пошо веќе и уморни бевме као од возење едно друго, утре дента беше концертот. Имено, причината зашо отидовме за Атина беше за Рок Марсијано, а имаше концерт, го имаше најавено уште многу одамна и уште одма, уште кога го најавено. Мислам дека можеби март беше кога ги купивме картите. И знаевме дека ќе... Знаевме дека ќе идеме, уште тогаш ги земав early bird tickets, фативме, као, купивме карти по 12 евра, брат, беше за Рок Марси. У истото венју, кај што беше... Кај што беше, кај што го гледавме Benny the Butcher, многу добро вењу, Fast Club, многу сериозно вењу со многу добар, со многу добар звук, многу добро, многу добра акустика, добар стејдж, добар подиум, таман добро светло. Опа. Снимавме батерија, снема струја, така нешто. Ама не, ок, мислам дека. Снимаме? Да, извинете. Нешто се деси, ама... снимаме, да. Да, да, снимаме. Добро беше, вториот ден, пак истиот момент, отидовме у друго спешалти, кафен се сагавме да пробаме. Искрено тука некаде сме пар. Мислам дека имаме многу добро кафе. Последно шараот у Майга из тука Ристрето, комшиски. Као искрено кафе до овде што го имам пиено што имам, као според нив најдоброто. До сега се уште ми држи као најдоброто кафе и најинтересното што го имам пиено. Пак тие беа стандардните опции, као Кенија, да, не се преправам дека знам што значи, ама Кенија, Руанда, Бразил, тие се трите, Етиопија некаде беше. И као, окей, цитрусно за мене, добар момент, јадевме некои пейстрис, нешто, шетка, прошетка низ цел град, онака, врдевме кругчиња, и тогаш, shout out to Tasteful, ја извади една од поинтересните рекомендации за јадење, као предходниот пат која бевме и првиот пат која бевме, уствари, имавме најдено една таверна, Авли, која што постои исто така многу време у тоа дворче, докај што седнавме, храната беше феноменална. Али сеја не икевме трет пат поред пак да седнеме, као таа беше in the back of our minds, ама као дај да најдеме нешто интересно. И најдовме едно многу, многу, многу откачано место, брат, кај што е подрум, и фактички е ресторан во форма на кантина, у принцип на кантина, каде што 140 години постои ресторанов на истото место, четврта генерација на луѓе у фамилијата го држат, и у ствари кантина, мала, каде што можеш да си седнеш и обичен работник може да јаде, да дојде да јаде, за време на пауза, срка манџа и се враќа на работа. Тоа е уствари принципот, тоа е веќе не постои тоа, веќе е направено поише онака како за туристи да дојдат, и како прво не можевме да го најдеме, како на Google Maps не носи до куќава, и сега гледаме куќава дека е руинирана, брат, дека нема ништо, брат, и ни вика тука to your left. И свадевме дека уствари пишуваше у самиот артикл кај што го имавме најдено местово дека е уствари у подрум, и само гледаме дека човек искача од таму, и само вака погледнеш, ама подрумов е подрум, као длабоки скали онака, и само гледаш дека уствари луѓе седат, има масенци, као пуштаме поглед, многу јако. Такви буриња за вино, еден стар синк онака целиот од камен направен, многу јако, многу едноставно, еден стар човек и неговиот син предпоставувам служеше храна. И брат, си културно, си викаш колку луѓе сте, четворица, и ми кажа, почекајте, ќе ве седнеме кога ќе се ослободи место. И таков е принципот. Баш ти викам дека и отака има почнато, луѓе доаѓаат на брзина, сркаат, јадат и сидат, као не е дека треба, не е место кај што можеш да седиш долго време. Туку и све беше унапред приготвено, и многу интересно кај што имаат веќе спремни менија. Као нема, не знам, сакам ова и ова. Као нема менија, нема ништо, брат. Те гледа дека сте четворица и ти носи храна доволно колку што мисли дека е за четворица. И од светино се поедно, и као све беше усвари на момент као манџа, ни донесе компир манџа, ни донесе многу добра грчка салата, обична, ни донесе сардини, печени на скара, и тоа ти носи као, не знам, 7-8 парчиња за секој по две, као ти планира. Ни донесе као фава бинс, тоа е нивното што е само направени као апла, ко чорба, ко мерджимек суп, например, такви блендирани, ама беше многу, многу добро. Внатре со црвен кромит, уствари, као крцкав црвен кромит, јадеш, дури јадеш манџа, и плюс ни донесе верзија на граф, ама не со граф, туку со леќа, а не со леблебија, извини, со као хумус. Ама, не знам, интересно, беше многу, лимон на сегаде, храната, ни донесе некое бело вино нивно, што е грчка ствар изгледа, што малце беше, не беше, малце беше поблаго за бело вино, не беше онака киселкасто, кој што знае бело вино да е. Интересна ствар, ти го носи онака у една стара челична чинија чаша,
И се онака се потураш, поише самиот него ли што се потураш у чаша, мали чашички за винце. Седнуеш, јадеш, ти носи леп, си кршиш леп онака колку за носи век на леп, ме разбираш, ти го сече на парченца и ти го остава. Нема зборови, нема ништо, само ти ја лупа храната. Не те прашува колку сакаш да јадеш, брат. Као тоа е усвари работа, само ти ги остава на свари. Јадевме и на крај платевме 38 евра, брат. Имаше внатре дојде еден човек со армоника, свиреше на армоника. 5 евра фрлаш на музиката, јадеш, цупаш, искачаш цигара едно друго муабет, правиш се враќаш, топ. На крај платевме 38 евра, брат. Толку беше сметката. Као му викаме колку треба за све ова, ранжираше на 4 порции храна, салата, сардини, винце цел као пола литро бокалче. 10 евра од човек, значи. 38 евра, брат. Без пари, брат. Без пари, плюс за такво, за такво искуство, као толку време старо нешто кое што обстои на истото место, ните сменето, ништо, брат. Верувам дека масини и столовини се уште од тогаш, брат. Барем све тоа што изгледаше онака старо, брат. Стари фрижидери кои што работат од кој знае колку време се стари. Многу, многу интересно, брат. Многу интересно, family owned, многу јака ствар. Местото се вика Ди Порто, нема да го гейткипам, се вика Ди Порто, може да, ако ве носи пат на кајатина, може да го изгуглате и да појдете, многу интересно, значи ја тоа што имам јадено, може би утре ден, ако сум отишел, пак сум јадел нешто друго. Сигурно. Али као рачуни, буквално човеков имаше три лонци и имаше мала скаречка кај што правеше сардини. Ништо друго, брат. Од трите лонци ти става, ништо, става учинија, става маслиново масло, фрла некој зачини чини и толку готово е јадењето. Све е онака на тиво коган, само е топло и само го сервира кој како ќе дое. Ако си сам ти сервира, те прашува од која манџа сагаш, не ти носи од сите три, туку те прашува од која сагаш, имаме по една, ти носи салата и ти носи две рибички, брат. Ти, не знам, си плаќаш валјда 38 делено на 4, појма немам. Би платил 10 евра за тоа, што е мега. Ме разбираш, за салата, за манџа и за риба е како откачано. И тоа исто така од храна, од поглед на храна и колку беше автентично и интересно, тоа ми беше онака хайлайт само по себе. Бро. Ушот самиот факт 140 години преме муабе, брат, као тоа е 1800-та година више, као тоа не е ни или крајот на 19-ти век, као не е ни 20-ти век. Што е валјда тоа го прави да е Атина, брат. Тоа мислам Атина е престар град, а тоа цивилизации се упрашање. Интересно многу. Тоа беше добро искуство. Пак низ град, прошетка и на крајот се вративме до дома само да се средиме, да малце да фрешен ап и да идеме на концерт. Тоест, што зборам бе? Отидовме у вински бар, брат. Отидовме у вински. Спомнеш денови, два дена беше ти спомнеш. Не, реално овој пат има и причина зашто, пошто мислам дека рокнавме некаде околу 7-8 флаши вина такви и многу ми е мило дека го направивме тоа, пошто добра екипа, добар муабет. Да, седнавме во едно место, wine is fine, као тоа не беше уствари, сагавме да продужиме, као се мислевме дали коктели или винце и се удривме со винце пак. Отидовме. Да, уф, врв. Отидовме, брат, многу смешно, брат. Зашо пишува горе на зграда, уф, брат. Значи морав, брат. Го гледам и само викам уф и никој не ме сфаќа од овие, му викам, брат. Знам мене кој ќе ме разбери, морав да го штракнам, брат. Ама многу ми е јак моментот, да, брат, знаеш, уствари најголемиот циркус што е, не знам дали примети што направив, брат. Као, нели го постирав на стори и ти ми праќаш реплај и ми викаш тагни ме за да го репостирам. Ја, брат, у мојот ум, пошто не сум толку многу као околу сторија такви ствари, не ме бива, брат. Не знаев дека можеш некој да меншеннеш отпосле, брат. И од почеток го ставив. Го избришав сторито и одново го ставив. Да, тоа го направив. Ете, добро, ќе направиш. Морав да го испоштувам моето братче, ме разбираш? Ти ми даваш таков реквест, морам да го направам, па макар и на најпростиот начин шуме, ме разбираш? Значи имаше претпоставувам дека луѓе кога го имаат видено два пати истото стори, зашо овој го има стајано. Али тоа е, тоа беше причината. Мораше да го испоштувам братчето. Уф. Многу јако. Целото патување беше уф, wine is fine. Такво, малце парижански, white cloth, мали масички, седнуеш со такви мали чаши за винце, као у тој дегустаторски стил. Исто, wine bar, со natural wine селекција, седнавме, се уште немаше храна, и, ама онак, не ни беше планот да јадеме таму уопште, седнавме, две флаши, малце почна да не фаќа, онака, добро винце, и дочекав ми, накај стигна 6 сат, кај што веќе почнаа да служат и храна, и као ни рекоа, као веќе сте седнати, као
не се секирајте за резервација, но масата си е ваша, као терајте си, уживајте си. Дојде ме, не дошојме на ме, нарачавме, не знам, брат, е прв пат у живот, јадев стейк тартар, брат, никад не ја јадено у живот, брат. Бужија шит, брат, камембер, стейк тартар, леп саурдоу со путерче, але добро ме утре. Добро ме, прв пат у живот пробувам такви ствари, не, ја не сум негу голем фан на сурови ствари, не јадам, например, суши и такви работи, тешко ми, але ова ми беше валјан дека малце е приготвено, барем со сите значени и тоа киселини што му ставаат, некако го разградуваат месото и не е толку тешко и да го джвагаш и по-окей беше. Але добро судривме, добра винска селекција, онака, таму мислам дека лупнавме онака 4 флаши вино и се запивме доста добро. Се запивме доста добро. И од таму се упативме на Рок Марсијано, онака, со добра енергија, добар муавет, такси, директно таму, застанавме. Много беше интересно, брат. Као се смејевме дека, знаеш, оно, да го имам зборено и предходно, Атина, као три пати, ова е четврти, на сите концерти сме гледале као многу, многу опенерс, брат. И као, колку луѓе може да отвараат, ме разбираш, ако е пак некој исто од предходните, пошто си има десено да се повторуваат, као ќе бидам лют. Брат, lo and behold, влагаме внатре, жени, брат, на сцена. Много јако, за Рок Марсијани, женски артисти, full on, брат. Значи, секој опенер имаше три опенерс, трите беа жени, брат. Треба едната, последната да ја најдеме. Првата рапуваше на англиски, чудна беше. Као такви nursery rhymes, глупости, збореше цело време нешто, збореше за мигрени дека има. Појма не ми изгледа, многу е мала глава. Откачено беше, се смеевме онака. I got migraines in my head, нешто глупости збореше. На трап битови, откачено беше, чудно беше, не знам зашо. Не ми се свиѓаше тоа. Али второто, значи, завршува втората, се појавуваат. Знаеш како се ви, знаеш што викаа цело време? Монорап. Само рап, монорап, моно Алекс, монорап и тоа беше асоциацијата за сгазивме од свејење, брат. И имаше неколку луѓе што носеа монорап маички, брат. И чека, тоа на вториот артист му беше на втората група беа две жени со жена диџејка, со девојка диџејка, значи три девојки различни. Не знам дали се вика монорап. Ако не знам дали се вика монорап, неам изгуглано, ама сфатив дека се од Солун. И пази што се деша. Значи, си пишуваме со нашето братче Михалис, шараут у Михалис. Си пишува. Монорап не наоѓа. Моно Алекс го наоѓа. Стварно, кога ќе напишеш монорап, пиш монорап те Салоники, моно Алекс го вади. Еве ти го, брат. Откача на работа. Не знам што да кажам, немам зборове. Ќе го прашам, Миха ќе ми ги каже кои се, али муабетов беше дека као искачаат они и пошуваат да рапуваат и као ја гледам едната, црнкинја, таква со дред, со све, слаба, огромни раци имаше, беше многу висока и звучеше многу интересно, као звучеше така екзотично, имаше поише ствари, добро пееше, имаше певлив глас, интересно беше многу и баш си пишувавме со Михалис, требаше да се најдеме, као Михалис е човек кој што го имам упознаено на Мејн Лорен шоуто, човек кој што, мислам дека го зборевме тоа овде, као нит го прати подкастот, нит ништо од нигде никаде, само видел дека ја и Дарко имавме листа уствари за Берлин, за фудранот, и човекот као сватил дека е фудран, ја зачувал и која беше у Берлин сега пред некое време отишол и отишол на место од фудранот, и веќе ги знае, баш зборевме онака, тоаш го пред некој месец усвари кога имаше постирано, кога сосема случајно го прашав усвари и ми вика да бе брат, вика имам отидон и ми ги прати сите места кај што бил. И сега се смеевме, отидовме, се изгушкавме, се видовме, се поздравивме и баш го праша, викам кои се овие и ми вика ги знам едната со мене, вика заврши средно, баш таа црнкињада и викаш из Бигин Тесалоники, дека демек има добро движење, као позната е доста, дека е многу екзотична и прави се и свашта и е релативно добро. Чекай. Еве, види ги рачиштава колко кави и се, брат. Као голема е таква и на сцена изгледаш и добар презент, ама не знам како се вика, ќе го прашам него. И он ми збореше дека уствари е негова генерација, дека е добра, дека има добро движење у Грчка и звучеше интересно, звучеше екзотично, кај што имаше и некои такви по певливи ствари, имаше малце по-хар ствари. Добар микс. Епа, изгледа се Сара, може да е Блека Тина, брат. Не, поише беа, две беа.
Појма не. Ќе го прашам Мика, ќе видиме, али good shit, брат. Тогаш веќе кон крајот, баш кога они настапува, почна и веќе и локало да се пуни, пред тоа прилично беше празен онака, немаше толку многу луѓе и онака се напуни и тоа добро, фул. И тука веќе искочи Animos, кој што бе продуцент за Rocco Marciano, продуцент за еден од моите омилени рапери кој што е во последно време К, и тој беше негов диџеј, присутен беше низ целата негова турнеја како диџеј, како туринг диџеј, и човек кој што уствари голем дел има продуцирано на Marciology, кој што е последниот уствари албум на кој што е последниот уствари албум на Rocco Marciano. Е, ова е првата на англиски што збореше цело време дека има мигрени, брат. Катастрофа. Искрено ти кажам, нит хейтам, нит ништо, пресмешно беше, брат. Ги најде у пичку, матра, нема шанси да не се они, брат. Па си да се тука, опене... Еве, абе? Вики? Па еве, абе, не е она со дредовите. Не ми личи дека. Еве. Ладел Маестро. Таа изгледа, брат. Да, таа е. Да. Добро изгледаше, добро за нас, треба да ја провериме да видиме што музика има. Па еве и другата со неа, таа по ова? Да, то ова беше. Овие беа и плюс имаше жена, мислам девојка која што беше како DJ Niven. Блеката не изгледа DJ. Па сигурно. А да, те па еве го, тој десно што е на оваа сликава, тој мислам дека и фактички организатор. Па може би да. И ти викам, се појавува Animas, веќе тука клубот е фул, Rocco Marci, за луѓе ако не знаете, човек кој што онака потекне од Нью Йорк, прави интересна музика, и човек кој што е основоположник на уствари тој звук, на тој Гризелда звук. Нема да навлагам пред лабоку, легенда у тоа што го прави, има еден, она, ја би го нарекол тој свек како класик албум, не е општо приватен како класик албум, а Марк Берки уствари тој албум кој што ако сагаш да навлезеш у Rocco Marci, почнуваш од таму, 2010-та е. Таму се воспоставуваат тие production choices, као drumless битови, лупови од некои тешки такви песни, рапо е врзнив, многу е монотон, али тоа е интересното кај него, брат. Као, се смеевме, као шо ге правиме на Rocco Marciano концертот, треба slow dance да играме, ме разбираш, као треба само да се мафташ лево-десно, и пошто такви му се песните, брат. Али човекот со каква енергија пристави, со каква аура, как многу јако, брат. Као, не беше нешто преактивен на стејџ, се шедеше многу добар крауд контрол, многу добро се поздравуваше со сите, гледаше кој што рапуе. Имаше добри две друштва кои што беа апла фанови, се гледаше лево и десно беа од него, и беше многу многу добро кога ги гледаш дека ги рапуваат word for word сите песни онака. Солидна сетлиста, настапи best of, иако ова беше Marciology шоу, као требаше да настапува највише голем делот стварите од последниот албум, ама за мене го зборев албумот, не ми баш нешто кликна, немаше некои песни кои што премногу ми отскокнува, али настапи голем дел од каталогот негов, барем онако од фан на Rocco Marciano. Ја не би се нарекол огромен фан или некој ултра фан на Rocco Marciano, ама можам да се кажам дека сум фан. Голем дел од неговата дискографија имам слушано и ми се свиѓа. Имаше добри моменти, брат. Таква енергија, добро настапи и успеа да го размрда многу, брат. У смисла као со таква музика, со таква продукција, уз муавет и уз начин на брат, он играше како се понашаше кој е на 70s журки да се играше онака интересно, си рапуе многу добро. Нема хајпмен, MC до коска, без ниеден збор скокнат онака, многу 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 интересно. И као на моменти дури само гледаш вака, стоиш и го гледаш у ствари као рапуе, и тоа ти е јакиот дел у ствари, као многу добро искуство, искрено многу поише, ми ги надмина очекувањата, реално немав некои очекувања, као отидов чисто од респект дека е Атина, дека знам дека ќе биде добро друштво и добра екипа, отидов заради тоа, не бев изгорен, например, кој што сум бил изгорен да идам на Conway или на Бени, реално поише ги слушам нив него ли Rocco Marciano, ама од почит и од знам дека веќе и кој отприлика и луѓе ќе ги има таму и дека ќе пројдам добро, добро беше. Али ги надмина тие очекувања, дека ептен онака беше посветен на тоа. Не знам што е, брат, со Црнци и со Атина, али секад кога и да дојдат има добра енергија.
мислам дека и самата публика е многу добра, у смисла дека веќе сигурен сум. Знаеш, онака, мислам дека се доволно онака такви од таков стил 5-6 артисти да има донесено и веќе луѓе да знаат зашто се овде и да даат добра енергија назад. А, дефинитивно е тоа многу битно, ама и со самото тоа што дошло првиот, а камоли пет такви артисти, ти покажува дека има некоја основна сцена за тоа, што не е пример во другите градови на Балкан. Тоа сакам да ти кажам, као на пример, но се охрабруваат и тоа им дава шанса дури и например, на самите букери и на самите организатори да букираат и некои по-чудни имења, као например, не знам, Billy Woods, што е као од Арман енд Хамер, као луѓе едва и ги слушаат Арман енд Хамер, камо ли па Billy Woods да го слушаат соло. Као тоа е крек, брат, тоа е хероин музика, као тоа е многу тешко, преспецифично. И сега, например, тоа може да е и флоп. Таму немало многу. Но ме е Лорен, например, што in the grand scheme of things, заради тие конекции, например, со Екшен Бронсон и со све, можеш да кажеш дека дури и по-лайкабл од Рок Марсијано и многу поише луѓе вајде може и да привлече. Ја, например, знам дека ме е Лорен поише го гледам него ли што го слушам и мене ми е интересен колик и дека има ви шанса да го упознам и да направам 5 минути муабет, као ми беше топ. И, ама, например, на Рок Марс имаше многу поише луѓе него ли на Мејем Лорен, ме разбираш, што значи дека не знаеш како секад ке удри на Бени сите, и секој шоу предходно е било добро, и ова беше одлично, што значи дека луѓе уште ке сагаат и ке се појават пак кога ке има некој таков артист, и веќе се ствара некоја сцена, и као кога ќе кажам дека отприлика знаеш неколку одредени луѓе, кај што ние веќе се поздравивме со тројца, брат. Се поздравивме со тројца, буквално отидовме, ја и Никола се поздравивме со тројца. Кај сте што правите, бе, неам видено од лани, као таков муавец се направивме, ме разбираш. Со Миха Гушкање следниот пат ќе пройдеме од Солун, тебе ќе те земе, сите заедно ќе идеме муатина. Таков муавец се направивме, ме разбираш, као good shit, никој не го интересира ни код кај си, ни тот шо си, политики, на страна, брат. Никој nobody cares, брат. Дојде ни се за музика и добро беше. Добро беше, топ. Атина was fire, мислам дека како многу добро, таму се удрив неколку пивца онака и таман бзнат скрос. Саботата одамна ми беше се не си нема втака и добро ми беше како со се винца, со се пивца, концерт изи, изи. Заврши концертот, се удривме по едно гирце. Мораше малце нешто да не врати нешто мрсно му живот и си отидовме дома. Кратко беше, релативно пак е кратко, пак е викенд. Би отишол у Атина поише време, онака, по-долг период, онака, 4-5 дена. И тоа планирам сега да го направам. Може би ќе инкорпорирам некако Атина со некој одмор у Грција, нешто ако пробам да најдам. И ако успеам да најдам некако некоја комбинација, али ми се свија. Се поише и поише, Атина ми станува еден од по-умилените градови таму. Искрено, брат. Не го ни хајпам, али брат, мислам дека луѓе треба да отидат, бидејќи има за секој се што. Го има и тоа грдото, го има и тоа буџито, се што сакаш, за секој price point имаш што да правиш. Имаш што да правиш. Као зборам и за локали, зборам и за храна, зборам за све. Као има места кои што, например, нема да платиш многу, а ќе добиеш некој интересно искуство и некаде кај што ако сакаш нешто по онака интернационално, може да се го платиш, може да се го приуштиш, да се го дозволиш и ќе имаш исто добро такво искуство, само од различен карактер. Нема ти пружи таков е, као мулти, баш зборевме со еден вика, као сите прегради, ако ги собереш, вика на Атина, као вика се над се претпоставува вика дека е 10 или 11 милиони. Не. Со сите прегради зборам као лево и десно, не само доле до Калитеа. Као од прица, не го земам тоа за факт, он така ми кажа. 10-11 милиони вика, а самиот град е 4 милиони. Што мене ми е многу ненормално, брат. Не го немам проверено тоа, го немам факт чекнато, али како и да е 4 милиони е преголем град сам по себе. Многу големо место е, многу големо место е и е живо, размрдано и све и свашта има. Отидовме на крајот, у неделата оттркнавме до еден рекорд стор, кој што уствари бил на некој од Солун и као имаше многу добри релизес, многу интересни релизес. Имаше Thank Me Later од Drake, брат. Цените беа малце скупи, заради тоа као мислам дека ќе најдам нешто поедноставно, што нема да биде толку многу изгор, али предпоставувам дека и по-специфични издания имаше и заради тоа има така цена ставена по-висока, али имаше интересни ствари. Тоа, all around, мислам дека многу добро, најдобро искуство се у Атина и бидел пак, брат. Не ми смета да отидам пак. Брат, мислам дека луѓето ја взимаат здраво за готово Атина, бидејќи е Грција и бидејќи, да, солун сме биле сите многу пати едно друго, ама као не се споредува. Day and night.
Така, не се споредува. Day and night. Ја по другата страна не сум бил толку пати за Солун, колку што сум бил за Атина, што е многу чудно, али ја у моје искуство не сум идел на викенди у Солун, немам такво искуство со Солун. Како буквално првиот пат бев со тебе лани, брат. Добро, не си бил, значи, кошо треба. Не сум бил ич. Али според тоа што успеав да го видам Day and night. Нормално е, брат. Као нормално е. Главен град Cradle of Civilization е тука, е све, брат. Огромно пристаниште има, доаѓаат све. Африка е, брат, многу поблиску него ли што е Белград. Буквално. Тоа не знам, да, помапа, ама, да. Значи, не знаеш, не знаеш. Ние кај нас посебно умало се осегаше онака како две улички даун, си имаш гръци, гръци, белци, онака другото, после е све, брату. Имаше бисмиля, се викаше ваквото. Као, на едниот кьош, бисмиля ресторан, брат. На другиот Да Винчи пица, ме разбираш, таков момент, као до толку разлика, такви мултикулти ствари кај што имаш, имаш грчки ресторан, таверна и имаш тука бисмиля ресторан, не знам, после Тадж Махал следниот се викаш, као, ме разбираш, такви откачени ствари, такви разлики имаше во, во и тоа ти викам една две улици апарат, онака како пошто све еко блокчин, све еко раскрсени, две раскрсени си даунси у тотално друг свет. Да, да, ма брат, тоа е со Атина што Истанбул е така, Атина уште поише. Што од секогаш било така, од пред 2000-3000 години било така. Мора, тоа ти викам, многу е блиско, Африка е многу блиско, брат, као сигурно, тоа име entry point за многу, ако сакаат да пробаат да идат и низ Европа, пошто Грција е реално во Европска унија и као... Па така и беше со кризата и со емигрантите и со се. Да. И тоа е нормално. Ама ти викам, многу луѓа валја и си имаат најдено и таму, у ствари, и да си живеат и све и као... Добро беше. Добро беше, ти викам, многу добро искуство, примени од сите, никој ништо не ти не те праша од кај си, што си, не го интересира, многу се отворени. Единственото нешто кое што ми фалеше онака, а го имав на ума, не го направив со време, пошто требаше со време да го направаме. Сакав да идам и да се шишам кај Гац Барбер. Тоа е еден бербер ненормален откачен и убедливо најголемиот фан на Рок Марсијано, брат, едно од друштвата уствари. Тоа морам да го спомнам, едно од друштвата уствари лево и десно, они беа десно од нас. Беше Гоц Барбер и неговите другари и неговите другари сите беа дојдени за него да го поддржуваат, брат, буквално онака Никола викаше, вика кумовите види ги као го држаа за рака, брат, не можеа да го сопрат, као дојдоа на неколку пати да му кажат као немој преку вакво, не рипаше, брат, сакаше да скокне кај многу јако, као секоја песна word for word. Гоц Барбер исто така многу добар бербер у ствари кој што го има почнато бизнисов као многу оддамна и има берберница у Псири. И е као, таква е цела да е излепена, е со графити нацртана, многу е јака, многу е хип-хоп. Девојка има шо прави брейдс, он тука шиша е келјав целиот фистето виран по образи све. Хаос, беше пред некој месец, брат, у Харлем, не у Харлем, не знам каде е точно, у Фрэнкс Чоп Шоп се викаше берберница, вака шо Дрейкс има шишано. Таму го има викнато од Атина, таму да иде да шиша. Таков ли, као, извързан, многу интересен човек. И кога сакав имав на умуша тоаш да му резервирам да идам да ме шиша он, али заборавив тогаш и веќе кога проверив немаше веќе слободен термин, требаше у сабота да идам у некој вакво. И само пројдовме он таму, пошто пак кога бевме на Мејем Лорен, таму беше уствари самиот meet and greet, кога ние стигнавме многу порано и човекот дојде, не поздрави од кај сте, шо сте, а тука се за мене, чекајте, кидам до Дукен, се ми донесе пивца тогаш. Не испоштаја многу. И сакав да го испоштавам назад, ама не успеав, тоа ќе го оставам за следниот пат, ќе видиме кога ќе биде за Атина, али бидел за Атина следен пат, брат. Бидел за Атина следен пат, добро искуство, многу, најдобро до сега, убедливо, и за храна, и за пиење, храна и вино, тоа беше буквално. Храна и вино. Добро е, браво, многу ми се свига дека ти се засвига вака Атина, дека ти легна толку добро после... Брат, искрено бидел, месец дена да поминам. Ја го зборам на луѓе од многу оддамно тоа, ја прв пат сум бил пред 13-12-13 години и ушо тогаш ми остана тоа онака у... Много јак. Сега ми се бил поише пати и последниот пат кога бев со другарите исто така многу ми беше добра и на нив многу им се свигаше и ги изненади бидејќи не очекува, не знам какви очекувања има, ама не очекува да се поминеме така. Тоа. И затоа и го препорачувам на сите дека се стига лесно со кола, можеш да стигнеш и со други превози ако сакаш, ако немаш кола. Битно реално е имате да и реално има и ефтини ледови до Солун. Као, ако можеш да се снајдеш до Солун да стигнеш, од Солун имаш за 20-30 евра, можеш да се снајдеш. Да, има летови од Солун, има возови од Солун, така да можеш да стигнеш на различни начини. Бидејќи пак со летовите стигаш далеку, аеродромот во Атина е малце подалеку од центарот и требаше саат и нешто превоз до самиот центар, така да
има тука различни опции, предности и мани, ама... Ама од друга страна, па летот е 45 минути, брат. Ко за автобус да се качиш, да идеш некаде. Као реално, мене ми беше, ја дека летав од Атина назад за Солун тоеш, мене ми беше преедноставно ко автобус да се качуваш, брат. Нити има чекап, нишо дека леташ пак внатре у државата, леташ као... Нити пасош покажеш, ниш само се титкаш, карда на те качува и толку, брат. Дур се качи на највисоката точка, почне да слетуе. Најверојатно пропелерче така да одма вози. Да. Брза работа е ти оке. Од Синтагма Square се качуваш на автобус, те носи до самиот аеродром. Едноставно е, не е толку многу хегл. Као, ја мислав дека ќе биде потешко, ама има начини како да се стигне до Атина. Изгледа челенджинг дека е многу доли, е многу далеку, вака и на километри, као од прилика плюс минус од Скопје истоко до Истанбул, Истанбул 800 километри, ова е 800 километри. Така е? Да. Паш вчера гледав со брат ми, као Истанбул 817 километри од Скопје. Преку Грчка. Да. Ама тоа е подобриот пат, преку Бугарија е многу лош патот. Така да секако бидел преку Грчка, значи исто од прилика некаде као 8 до 9 сати до Атина. Што е окей, као Никола Машки ги извози, као не ни бараше никој ни да го смени ништо, као сам си вози. Ама ти викам, пак со паузи ќе застанеш на 2-3 бензински, ќе пиеш кафенце, ќе кснеш некаде нешто. Окей. Не брат, патот е реално лесен за возење. Да. Патот е убав, нема премногу коли, се вози. Ако возиш побрзо и побрзо ќе стигнеш, али добар е патот и може да се вози и за тоа мислам дека не е толку проблем. Ја кога сумирал со кола, така било. Стварно, се вози, не е обшто проблем. Good shit, брат. Топло го препорачувам градов на сите. Као обшто, посебно, например, и ако имате некој таков момент, сега, например, кај нас моментот е кај што ние идеме на ниш рап концерти и као и таа е фан базата, толку е. Као у толкав град, тие се сведоје на тие 1000 луѓе, колку од нив ќе се појават у градов. Да. Let's be real. Така е, бе. Тоа е. И сега, например, знаеш, тоа ти дава и шанса, као entry point ти дава и за со луѓево да се воспоставиш, као, например, оните гледат. Исто би било, например, сега, ти да организираш концерт, као Шуршац, вие да организирате концерти, и екипа од Атина да се истргне да дојде до Скопје и као... Ги споштуваш. Не, ама ки ги видиш дека не се од овде, еј шо правите овде, као ако се најдат тука до тебе, до концертот, ме разбираш, као у концертот, ако се најдат десно од тебе, ки ги осетиш дека не се од овде, и ке направиш му обедот, кај доаѓате и многу јако, као зашо, не знам, идете, доаѓате за сачен сач до Скопје, поштојам, браво многу, а ти на шо се деша? Истиот муабет ние го имавме, како што се деша у Скопје, и пак ли сте овде, како добро е. Добро е и онака баш дека добар entry point, дека е ниш концерт, ниш музика и како можеш и да си најдеш и тема на разговор, како луѓе сакаат да разменат искуство, и беше добро. И мислам дека како секој би имал добро искуство ако отиде у Атина, и топло го препорачувам кој град. Топло го препорачувам кој град. По-различно ми од Истанбул, ама у Истанбул се уште не сум имал искуство кој што сум имал у Атина, и затоа не можам да ги споредам. За овие работи е боле Атина, дефинитивно. Многу по-алтернативен народ, многу по-слободен народ, као такво е. Рончи е откачено, е зборам онака младелачко, е, има добра млада енергија, и мене тоа ми се свиѓа у ствари, као нокен живот, све. Предходниот пат Никола Кова е стриптиз клубови, све има искусено и така свакао, многу јако. Откачено е. Такво и треба да биде, и дека е многу изолирано само по себе, како главен град е, курац е огромен и нема ништо, и мора само да биде self-sustainable, брат. Нема, го нема Белград на 5 саат, и го нема Истанбул на 8, го нема Приштина на саат и пол. Не е ко Скопје, ме разбираш, Софија, например, ти е пак тука, на 4-5 саати ти е. У Атина нема ништо, брат. Најблискиот слобен град ти е, не знам, Скопје ти е буквално најблискиот главен град у било која држа. Нема каде шо. Или, не знам, Тирана може би било поблиску, не знам као си идео таму, ама. Много е далеко за што и да е, као сами на себе се остаени, и тоа е тоа, што има у град, а има све. Има све, дефинитивно, за секој вкус има све, и тоа го прави валја да биде таков ко што е. Мултикулти бидел пак. Не знам како ќе биде со овакво, гледа, има нешто у септември може би, ама пребидел се ја, например, да се организирам онака со одморче нешто, да направам нешто, да искомбинирам, пошто добро е. Добро е. Екстра. Уф. Да завршиме тука? Па да зборнеме уше нешто, имаме нешто за зборење. Имаме за зборење. Мислам, ако сега да ја затвориме ова епизода само со наши искуства, али да влеземе у музика. Не треба да идеш на работа? Малце ќе останам, не е страшно. Ајде. Збориме за тоа што се дешаваш, а? Не да лава.
Ајде. Од која зборавме претходната епизода, одма правиме скок бидејќи мораше да се спомне ова. Тоа е, знаете, рикеп, ама ова не е ни рикеп, туку како главниот дел од емисијата ќе искочи на крајот, дека е. И рис во рис, така се погоди. Ама од последниот пат кога снимавме епизодата до сега, онака не е дека има нешто посебно у нова музика која што се има извадено, ама ќе збориме како тоа прва тема која што би сакал да ја начнеме Drake. Со неговите последни, па ги нарекол две ствари кои што се имаат десено. Како се осеќаш за тоа? Како конкретно зборам Mob Ties моментот? Тоа е The Talk of the Town. Као Сабајле, уште пред да почнеме да снимаме, се деси уствари друга ствар која што ќе ја спомнеме и валја утре дур ќе искочи, ќе биде свежа и сиде валја и повеќе до големиот дел од луѓе ќе ја знаат, ама Mob Ties искочи референс трака дека целата песна уствари е напишана, мислам е напишана референцирана од Вори, па и луѓе зборат дека е на Вори и дека е негова песна. Како искочи ликов? Немам појма. Не сум толку многу, само успеав да го чујам. Се појави валја некаде на нет. Не знам како искачали, не знам што се има десено, брат, ама знам дека од таа ера и нема толку многу ликс, тоест референс трак е искочено, бидејќи тоа е после Pusha T Diss-от, тоа е Скорпион и нема од тоа, што сега не знам од каде и како се појави ова, ама реално е The Talk of the Town, као луѓе доста зборат за ова, бидејќи, знаеш како? Mob Ties е таа песна единствената од Скорпион, кој што одскокнува, бидејќи се е некако last words за самиот дис. Као тие се последните зборови и за Pusha и за Kanye, и као некако ми е мене, до сега никад ми нема сметано, не ми сметале тие уства, у смисла као луѓе кои што, ако се кредитирани кои што треба, ако имаат writing credits, и да се разбереме, Вори има writing credits на трагата. Не ми сметало, ама знаеш како овде ми смета моментот. Дека као таа една од траките која што очекувам Drake да има напишано. Бидејќи пак се збори за Mob Ties, нели, Jay Prince, афилијациите и све тоа, као и малце ми смета дека е така како што е. Као тоа беше уствари тие последните зборови уствари за целиот биф и не дека нешто има таму, тука едноставно Дрейк со таа песна ја завршува целата таа ситуација и става позади него, ја става на добар начин. Мене, например, Mob Ties ми е многу добар. Ама сеа, например, ме нервира фактот дека вака искочило да биде. Не дека ми ја уништува песната, ама ме нервира тој факт, бидејќи ако ништо друго очекувам тие јаките песни, не Drake with the melodies, ама Drake with the bars, очекувам да е Drake. Као некем барем раповите некој друг да му ги пише. Као немам проблем со мелодиите, не ми мења ништо фактот дека Feel No Ways рефренот е референциран од Future, па Future ја извадил сега уинат песната, кур ме заболе. Али као сега, например, да дознам, например, ADM и Charlotte дека е пишена од некој друг, ме разбираш, тоа е уствари ја кај мене архето за Дрейк, тоа тој Дрейк го сакам. Ара, да, и малце ме нервира фактот, као сега многу луѓе, например, као идат до тој аспект, као и Дрейк is done for, глупости. Не, као како и све друго, исто како Дисов, што се забора и сега, веки некој интересира. Као, ама остава малце дамка на неговото легаси. Остава дамка. Јас чекам да се појави нешто повеќе во врска со ова, брат. Мене ова ми е некако, не знам што ми кажува овој референс трек. Што ти кажува тебе? Види, ја тоа имам размислувано како до кој домен, како на пример, знаеш како ја заклучок го носиш ти, брат, од ова. Не, види, ја не можам да донесам ништо. Се и неќам да верувам дека е песна на Ворика и што само Дрейке има препеано. Бидејќи референс траки не постојат само за една единствена причина дека Вори ја напишал цела. Сега ова е случај за сите референс траки. Ова е на пример како сега ја и ти седим у студио и ти треба да снимаш песна. Ја ти викам, чекај јас да влезам да ја пробам, чисто да имаш на ум некои мелодии каде треба да погодиш. Не мора да значи дека ја имам напишано песната.
и ја снимам цела, пошто ми е полесно да ја снимам цела, за да ја фатам, да го фатам тој дел кој што треба да го фатам, за ти да се инспирираш као... Ама не знам у кој до мене е, е да референс трак. Ми треба поише, ама ќе ме нервира и многу ќе ме... Не би сакал да е, да е целостна песна напишена од вакво. Као, неам проблем со ниједна мелодија, со ниједна хармонизација, неам проблем со ништо кое што некој друг успеал вакво. Као, тоа беше случајот со Рико. На Рико не се сеќавам, брат. Искучи целиот, искучи целиот референс трак од Quentin Miller за Рико. А е, нели, фишер со Мик Мил. И заради тоа, устари, стана бифот. Заради тоа Мик Мил усвари почна и да... Да, ма не се сеќавам точно како звучеше таа песна. Мене, брат, јас Воли не го слушам толку многу. Ниту, и сега го зборевме Воли. Да, го зборевме со Попкан, да. Не, не знам Воли, брат, колку години ми пред 10 години шо правил, наискрено. Од друга страна, не сакам да верувам дека од неја има напишено цела вака, бидејќи... Да, од една страна не е некој препознатлив од Drake Flow, ама па и... Сакам да верувам дека ова што го спомна ти, бидејќи баш и таа тема сакав да ја начнам јас, за тие што работеле, правеле музика во студио, ги знаат овие работи, мене беше интересираше дали ти ке го знаеш тоа, и ти сам го знаеш што ја го кажа тоа пред малце. Јас кога сум бил во студио се дешавале такви работи, кај шо... Не бе се дешава, мене ми си има случувано тоа. Кај шо некој ќе влезе да го проба, да го направи, да го... Да бе, само да хармонизира, да укажеш на артистот кој што ја снима песната, да му кажеш и види, и за тоа луѓе добиваат и продакшн кредит. Ако ти имаш улога во некој начин како е направена песната, си добиваат они кредит и процентот си взимаат. Може би некој минимален зависи или некој флет фи зависи како артистот ќе се договори. И тоа, например, Кање го има правено безброј пати. Ама не мора да значи дека ако е референс трака, дека е уствари напишана од самиот артист. Туку само може би е направена за да подпомогне на тој кој што треба. Е, факт е дека нормално е, брат, као ти да си најголемата звезда на свет и да имаш помош од многу луѓе, као тоа не е... Брат, луѓето не го сфаќаат тоа. Фановите обично не знаат како се прави музика во студио и не ги знаат сите луѓе кои се вклучени во создавање на една песна. И додека на вака го спуштив Академикс, бидејќи беше некој најсумирано се тоа што го се тоа поврзано со ова, бидејќи прави го пушта го гледа она What's the Dirt документарец од добар канал на YouTube, What's the Dirt, на австралијанец прави така deep dive. А да бе го биафија, да со роуд микрофонот оној што е белецо, така да. Со предичкана. Го пушта тоа. Академикс го збори, после го пушта Deconstructed има на Boy Wonder кога збори за битот. Добро. И Boy Wonder вика Демек го пуштивме битот и Демек Drake on ма влез, Демек Drake went in, му се свигаше на мелодијата и he went in. Така да сега може Boy Wonder да лаже. Го кажува тоа така малце ноншалантно, као не ми се верува дека го лаже намерно, ама сакам да верувам дека ситуацијата е дека биле тука, го пишувале, го правеле заедно и после Вулија го се нашол, го снимил. Ако не е така, ќе се разочарам и нема да ми биде добро. Сакам да верувам, сакам да имам тој benefit of the doubt, бидејќи верувам и сакам да верувам дека да имаше нешто такво битно, ко back to back или ко нешто такво, ќе беше више надвор, бидејќи работиве се преголеми. Да не бират надвор, затоа и прашав како излегол овој лик, бидејќи која е посадината, дали Вори има нешто кажано врска со ова, дали ако Вори семе го клеима ова, јас го направив ова и ја муше 10 што ги пуштам, ако ги пуштам или нешто, тоа е друг муавет, ама ако е ова земено негде и пуштено, добиено во ситуација, само да се фрли уште поише дрт на Дрейк, окей, го разбирам и тоа, и заслужува да се збори, и заслужува да има дрт. Јас лично не кем да го прифатам сте уште. Може би ако има други докази, поише докази и би го прифатил, ама ќе се разочарам ако е тоа така. Ти викам. Ова моментов не ми смета толку многу. Не знам што е поголемата прича. Мене, муаветот ми е дека ако... Знаеш кој е са наративот? Дрейк нема пишено ни една своја песна. Да. Брат, има 500 песни на Spotify. Од тие 500 песни, кај се референс трагите за сите други месо? Да. Ќе искачат сигурно уште некои во иднина, ама што значи тоа? Пак ќе кажам. Jumbotron Shit Papin од Lil Yachty не ни требал да ја земе, брат. Да. Подобро ми е да биде на Lil Yachty него да биде негова. Реално да. Не ни сакам да постои таа песна на твоето име. Исто како што не сакам да постои Wagwan Delilah. Седат ја. Значи не сакам да постои тоа. Тоа не ми треба, брат. Не треба тоа, брат. Не треба тоа, го зборевме, брат. Као, тој моментот као, е, за Mob Ties не е така. Mob Ties
ми треба. Пошто Моптайз треба. Да. Моптайз беше извадена, као луѓе, ако се сеќаваат, баш беше Скорпион, беше тој момент кај што после Дисот го вадиш, вадиш дабл албум и таа ти е одскочна песна, као таа е таа што одскокнува после God's Plan, каде што е Дрейк, буквално и самата песна се кажува, тоа и збори за одредени работи кај што адресира ствари. И сега, као, ако ова не е точно, или ако ова не е твое, одма става дрт на тоа за кое што ние стварно го сакаме Дрейк. Да. Да, тоа е точно. Тоа ми е мене проблем. Тоа ми е мене проблем. Е сега, од друга страна, да, јас се согласувам и тоа го и реков дека као референс трака и не мора да значи дека целата песна е напишана од некого, па Дрейк заради тоа постои, па Дрейк уствари single overplay. Не мора да значи. Као тоа може уствари целата трака да постои за само за одредени делови да се земат за он каков пристап има кон песната и кој флоу го тера и кој кейденс го тера за Дрейк да може да и се инспирира од тоа. Тоа го прават артисти, ќе го прават, го прават. Нема ништо од тоа, ама баш кој што кажа, у кој домен е референс тракава, као дали има нешто поише бекграунд да знаеме, као поише кој информација, за да можеш да ги ставиш 202, за да знаеш дека е 4. Сега не знаеме колку е, сега не знаеме референс тракава колку тежи и што значи и у кој домен е направена, која била целта за референс тракава, ме разбираш како... Ја за тоа бој, за Boy Wonder не го ни знаев, гледаш. Може би го имам гледано, може би да не се сеќавам, немам појма, ама не е ни битно, као... Би сагал да знам поише, би сагал да знам поише, бидејќи таа е една од тие Drake траки кои што сакам да верувам дека е пишана од Drake. Кој што сагам Ири и Шарлот, кој што сагам тие таквите, брат. Разбираш, тоа ми е. А и, например, тоа, и, тоа луѓе што зборат, брат, као, например, реално направиме му е Drake немал толкав као пуш од индустријски, ќе кажам, па се до предвиус. Као nothing, ја сакам да верувам дека Дрейк уствари као си го има направено своето и си го има тој прав. Баш тоа станат вчера и муавет на Дискордот со Маната и со Никола правевме муавет дека Дрейк има legit claim, као го споредивме со Baby Kim, брат. Baby Kim сеја, не, чекај, знам као се чувствуваш за Baby Kim. Чекај. Само брзо ќе оспорам. Тоа не се пуштам на Дискорд последниве 2-3 недели. Само тоа кажам. Ја одма тоа го тргнав на страна. Као Baby Kim не може и не смее да се спореди никош со Дрейк. Бидејќи Baby Kim се докажа и уште се поише и поише се докажа дека е експеримент на Кендрик Ламар за да си прави музика Кендрик, која што не може да ја стави по псевдонимот на Кендрик Ламар, а не може да направи алтер его кое што ќе знаат луѓе дека е Кендрик Ламар и го има земено својот бртучет, кој што го има направено да биде у такво како што е. Не знам, за тоа не ме интересира моментов. Има доволно субстанца, тој муавет, онака, има и доволно информации кои што потврдува тоа. Никој, ама абсолютно никој, in the right mind, нема да каже дека Kendrick, дека Baby Kim е најдобриот некогаш. За Дрейк, многу луѓе верила дека е најдобриот некогаш. Ме разбираш, дека е the GOAT, дека е the best that ever is, дека е најголемата звезда и светот. Ама Дрейк има позадина. Као, ако е вори, ситуацијава нема да го сруши тоа. Ме разбираш? Тоа сакам да кажам дека Дрейк има многу легит пат низ индустријата од самиот свој почеток. Значи зборам So Far Gone, Thank You Later, од сите тие ствари, па се до Take Care и натака буквално до Nothing Was the Same. После тоа веќе Дрейк го осеќа тој момент на индустрија и кај што поише влага и свето. А Nothing Was the Same имаше да и големи фичерс и свето, ама тоа пак е рицкоре Дрейк. И заради тоа ти викам као до тој момент мене Дрейк ми имаше многу као искрена енергија и многу у смисла немал 20 души кои што пишувале за пес. Да, Find Your Album е пишано или подпишано од Кање или има помогнато Кање да се пишува, ама као очекуваш таа песна да има поише райтерс и поише луѓе кои што контрибютнале за песната. Таа може и песна е што стига у инбокс твој. Еј, слушај, може ке ти се свиѓа. Као тоа е, ја сега да имам песна у глава и не знам, појма немам, да знам дека може некој лежи добро на песна и да му кажам, Party Next Door тоа го прави за живење, от тоа живее човекот. Буквално вчера искочија муабети од work колку пари има направено. На годишно ниво прави 800.000 долари. Што е сериозна сума за една песна. Што има напишано. Значи, он живее од тоа. Тоа се неговите, тоа му е livelihood. Тоа не е лошо, тоа. Ама за Дрейк е друг момент, за Риана е друг, за Бионсе е друг, за Бионсе а како 60 нека има. И I don't give a fuck. За Дрейк е друго. Не сакам Ерејем и Шарло да знам дека е пишано од некој друг. Дрейк Обри Грем треба да стои само у Райдерс, никој друг. Тие сакам да се пјури сеа. Нормално дека нема, ама на пример
сакам стварно да знам. За ова искрено би барал поише информации. Као не го зимам здраво за готово, ставам малце дрт, ама не доволно. Сакам да знам у кој домен е направена таа референс трака. Како што значи? Бидејќи пак стварно може да се деси да е некој лайн да има стајано и само да каже со одреден кейденс да покаже уствари како он ја замислува песнава. Која е енергија, пошто ти можеш да напишеш текст било каков, ама како ќе го изведеш. Тоа е уствари Colors верзијата на Месекър, брат. Ме разбираш, као истиот текст е само е на две различни начини, брат. И тоа може некој... Сеја, еве, за Джей Хас, моментот е Джей Хас е психопат и го знаеме каков е. Така и го има направено тоа. Ама на Джей Хас може и некој му има кажано тоа да го направи. Играј си со вокали. Ме разбираш, и ти добиваш од истата песна разли... И окей, сеја Джей Хас вика, ајбе, влези у студио, снимај ја ти за да видам на што мислиш. Брат, искача? Брат, моја брат, јас ти кажам како се работи тоа бидејќи сум бил дел ајде, од работа во студио, брат. Доктор. И на најниско ниво, и на повисоко ниво, или може би највисоко на во оваа држава што се работи, брат. Ајде. Значи, во студио го прво никад не е артистот сам и заедно со битмейкерот, што го знаат луѓе окај нас, со битмейкерот што стајал, што направил на ритм секција и стајал две мелодии земени од Fruity Loops, туку битмейкер, продуцент, соработници, други пејачи, артисти, другари, сите се тука. Некој има идеја, може да го сними на телефон, може да го сними внатре во на микрофон, може продуцентот или некој што работи со него да влезе да го сними тоа и да ја направи мелодијата или флоуто без да има текст. Може да направи флоу со хамер. Не, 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 I got ties. И после они според тоа флоу го пишуваат текстот или го прилагодуваат тој веќе напишан текст. I got ties. I got ties. I got ties. I got ties. Тоа е. Мислам што не е. Ако некој мисли дека тоа Дрейк или било кој артист освен, не зборам за Black Tot и за Rakim, брат, ке шо флоуто е тоа и е само не се споредува, брат, стилот на стилот на рапување и стилот на римување и ритмика и изведување на самата песна не можеш да го споредиш, брат. Да. Затоа има голема разлика помеѓу шурляш. Не, ништо не. Затоа има голема разлика помеѓу она класично рапување и ова модерново рапување каде што имаш и мелодизирање и многу поголеми промени во флоуто и многу други работи укомпонирани на него. Не викам дека сите артисти го користат, ама верувам дека голем дел од луѓето користат помош во студио и идеи од луѓето како да го направат своето флоу, што да дорадат на текстот и како да придонесат да биде боља песната. Ова го кажувам само за илустрација како се работи во студио. И за тоа гледате на сликите на видеата дека има повеќе луѓе во студио кога работат, никој не работи сам. Да. Е сеа, тоа го збориме ако вори неа има напишано и неа има изведено цела песна. Мобдајс, тогаш важи ова. Тогаш важи. Џабе го зборам ова. Тогаш важи. Ама не, добро е да ја дајме и таа перспектива, бидејќи луѓе многу лесно сакаат и можат да се закачат на тој наратив дека ако постои референс трака, дека автоматски е напишана од артистот кој што ја има спремено референс трака. Тоа е работата. Бидејќи тоа е, тие се тие индустри елементи на снимање на песни, брат. Тоа е, као не е дека... Индустри, брат, тоа... Ама не, тоа е начинот, тоа е процесот, брат. Ако некој мисли дека OVO 40 и Drake седат тука и Drake дома заклучени у соба и снимаат музика, тоа ще... Не, за Drake се знае. Ако мисла дека за другите артисти го прават тоа, за Drake се знае дека... Да, но много други луѓе го прават тоа, така да 90% од нив. И нормално е, мене не ми е вакво, ама тоа што кажам, мене не ми треба ова. Wagwan Delilah, брат. Чекај само затвориме за Mob Ties. Мене ми требаат повеќе докази или ми треба нешто поонака? По-субстанцијално, да. По-субстанцијално. Да знам која е потадината на овој лик, која е причината, кој го има извадено и да кажат и Вори и Дрейк. И во кој домене, да. Форти и Бој Вонда да кажат што имаат за песна. За протестот на снимање на истата, брат. Да. Бидејќи една од тие песни кои што... Очекуваш да е напишана од Дрейк и да е Дрейк, а да не е Вори. Тогаш имаме проблем. Да. Тогаш ја би имал проблем. И нема да го... Не, абе, па рапере, па најпознатиот е нормално. Не, не. Таа песна, да, ако беше One Dance, курме заболел ако ја имаат напишано
ме разбираш, као сега ја давам One Dance, мада и за неа ми е битно дека таа па го донесе афробитот као на, на сцена. Ама сам да кажам, као ако е некоја песна, као March 13th, ме разбираш, брат, ти знаеш ли куров колко? Ме заболе, брат, ако е вакво. Ама не. Или онаа песна со Майкл Джексон, ако некој го има пишано, го има пишано вакво. Не ми значи толку многу. Брат, ама не е запишување на текстот. Текстот многу често е најлесен да се напише во правењето на една песна. И најдобрите, да, и најдобрите, целиот копакет, најдобрите текстописци многу ретко имаат добри песни, брат. Факт. Да. И најдобрите рапери да, ретко имаат добри песни. Значи, создавање под наводници пишување на една песна е многу повеќе од тоа напишување на текстот, на, на зборовите што ќе се кажат внатре. Другото е магијата. Се друго како е направено е магијата. Факт. И затоа пишување на текстописец е само една од многуте функции. Да, да. Кој има еден човек во правење на една песна, еден човек или повеќе луѓе. Текстописец е текстописец, ама се друго е друго. Сегаш? Факт. Тоа е. Ќе видиме како ќе видиме. Мислам, не знам дали ќе искочат поиши информации на темава, али ја би сакал да, да искочат поиши информации на темава, бидејќи е нешто кое што као нака, и Drake is done for или глупости, као не, ама дај да, да видиме што е и како е. Као, не би сакал да, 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 да е тоа фактот и да е тоа случајот дека ваквите песни кои што ти очекуваш Drake да е Drake, дека не било Drake. Да. Тоа е цела работа. И ако се појави такво нешто, прв ќе видам кој што ќе биде против тоа. Ме разбереш, као прв па, ја ќе сам ќе си ставам стейн на сето тоа кое што мене ме прави Drake стан. Ме разбираш? Ја би сакал Вори да каже нешто, брат. Ќе видиме, ќе видиме. Не, не знам дали има кажано, не знам дали има спомнато нешто за ситуацијава, али би сакал да, би сакал да чујам, би сакал да видам. Вагван Дилайла? Катастрофа, брат. Сабајле се разбудив. Значи, онака се будам убаво 9 саат сабајле. Полу успан, онака си легнав нака 1-8 саат имам спиено. Добро е, ама, знаеш, онака се уште се опоравувам, као втор ден, као спијам дома. И брат, отворам Дискорд. Имаше Никола пишано дека као Стрицар Сейн, као дека ќе има, дека, на редите искочувал некој пост, дека ќе има Дрейк некоја нова песна. Као нешто, и у смисла пишуваше дека ќе биде као Forbats, Brand Fires type shit. Да, сакав да биде такво. Сакав да биде такво, брат. Не знам што е ова, брат. Ја појма, ја знам песнана, али ја знам не дека еднаш ја имам пуштено у живот. Ја знам само пошто глупост има на, на Reels, глупост си има појавено еднаш два пати. Snow D, како се вика ликов, бе, брат? Snow D, Snow D, не знам. Појма, брат. Много, много, Snow D, фактички, да, ваќе би било. Много откачано, брат. Не, не е ова за мене, ова е се што мразам, се што мразам за тоа Дрейк што го прави длабоко во неговата кариера. Каде што вакви ствари не му се потребни и само поише поише фида на тој наратив кај што го прави све тоа што Кендрик го има кажано у смисла како и луѓето го мислат за Дрейк, само уште толку поише it feed in, it feeds into that, како нека, како не ми треба ова, брат, толку ќе кажам, немам ништо, види го ликов како изгледа, брат, како не можеш да си Дрейк и Моронов со, со Моронов да правиш SoundCloud remix, брат, на песна, брат, како не. Не. Као окей, може у твојата глава звучи окей, ама не. И не знам зашо толку сака да биде корни, не ми е јасно, братка. Стварно не ми е јасно. Ликов е никој и ништо. Не знам дали е од, не знам дали е од Торонто или не. Од Торонто е сигурно, брат. Ама мора да е од Торонто, не, не знам вака дали звучи самата песна оригинално, сигурно вака звучи со тој Торонто акцентот или не знам, појма не. Тејке на Делайла песна која што веќе постои и не е добра сама по себе. Да. Мислам, не е добра. Не ја сакам сама по себе, не може да кажам дека е добра класика песна, ама мене ми е многу лошо. Многу лошо. Многу лошо. Ако зборевме за секси ред дека ајде окей, се разбираме зашо е како е што е, ова не го разбирам и не сакам да го чујам уште еднаш во животот, брат. Не, не, толку еднаш. Не е ова Sweeterman, не е ништо такво. Sweeterman Биазел било кој ден over 90% од
стварите кои што Дрейк си има за качано на вакви ствари. Као мене Sweaterman ми е хайлайт еден, као ми дава еден една точка у тоа време кај што Дрейк имаше такви моменти кај што праеше и со Sweaterman и со драма и со такви моменти. Тие ќе останат за секогаш легендарни. Ова сакам да го заборавам и да се преправам дека никад го немам чуено. Да. Одвратно и никад нема да можам да сватам, брат. Као тотално непотребно е, ме разбираш? Непотребно е. Не знам кој и као како мисли дека е ово интересно у смисла да го направиш ова као сега ова што треба за да го оправдаме дека Дрейк го трола Кендрик за неговиот Торонто акцент и сега иде фулон Торонто акцент и глупости ве ги прави. Брат, тоа треба шо направи на денсхол, најновиот денсхол ридим шо е популарен у моментов, така. Не треба на ова да го направи. Треба на ова. Ми нема смисла, брат. Ми нема смисла и лошо е дека и Дрейк го има тој момент на Кања кај што нема кој да го сопри да му каже не. Седи. Одмори. Тотално не, онака, као, не ми треба. Не ми треба. И имам проблем дека ова го клеймаш и го постираш, а пушапс не можеш да клеймнеш една недела. Имам проблем, брат. Ме нервира фактов дека постои странја, искрено ти кажа. Глупости. Сабајлеа служав, не може да се поверувам што слушам, брат. Као, Моронов сам по себе не ми се свиѓи, Дрейк го слушам. И мислев, искрено мислев дека и Дрейк има таков пискав глас гнасен. Барем не беше до таму отиде на работата. Пак си ги држи на ама не. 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 Не, не можам да застанам позади ова, брат. Ја не знам еден дали ова може да го почуди, како која е потребата, која е намената, ме разбираш? Ова е еквивалентно на македонски артисти кои што вадат спот. И песнава живее само на YouTube, ме разбираш? Кој нема по... Кај ќе иде ова, бе, брат? Ова нема... Ова нема, ама истото е кај што ова нема кај да се пласира, бе, брат. Исто кој што нема нивната музика кај да се пласира и не се преведува во ништо, ова не има нула значење. Кој што значење има ова, брат? Sweaterman има момент каде што се закачи на тој тогашен Торонто звук кој што го прави андерграундот, пошто Рем Ридл се беше андерграунд, ама беше R&B-еш, као Рой Вудс беше R&B-еш, беше андерграунд Торонто звук, као што е ова, брат? Ова е Doja Cat му момент, брат, таков интернетско глупо, брат, и, мада и тоа беше по-оригинално него ли ова, брат. Doja Cat успеа да стигне до кај што е денес од му. Кај ќе иде ова, бе, брат? Ода? Кај ова тебе ти припаѓа? Као сега од сите, кога ќе ги гледаме сите ремикси вака, сега наместо ти да си позна тоа да ти е белек тебе, да стими пекетш, кој што го даваш, кој што вадиш добри ремикси, кој што закачуваш на добри артисти, ова не е тоа, бе, брат. Nobody in the right mind ќе каже дека ова добро и дека ова квалитетно, искрено, не знам, ова е многу лош потек, брат. Не можеш толку да не се замараш, брат. Као мораш нешто да правиш за твоето легаси, ме разбираш? Као ова никако не помага на тоа. Ако ништо друго одмага и се гледа дека си многу out of tune со стварите за кои што вистински ти треба да се грижиш кој човек кој што е 15 години у индустрија и плюс. Не ми е мене ова тоа, брат, искрено. Не ми е... It's not it. Не ќе да го чујам ниту еднаш, вишу. Па ако чујам некој да го пушта ово јавност, брат, ќе би го убил на лице место. Би го убил на лице место, искрено ти кажа. Не, ова не треба да има ниту еден простор каде што сонично ова ќе може да вибрира низ универзумот, брат. Ова треба да се запали, брат. Искрено. Глупости, брат. Глупости, барем да беше интересно, ме разбираш, као барем да имаше некаков гимик, брат. Користиш истиот тој глуп гимик на ликов што го користи, брат, као доволно е, ништо ни ти не додаваш на себе ова, брат. Не, тоа само по себе е глупо, брат. Кроуди, мроуди, као ке, заради тоа, не знам, као, ако ништо друго луѓе се смеваат со тој акцент, брат, него, као, не е тоа, као, не треба од секоја ситуација да направиш позитива да е, ме разбереш, као, некои работи се наменети само да бидат негативни, нема позитивно у тоа, брат. Например? Па не, па тоа сега, например, моментално е као поише као трендовско, и луѓе кај што не трендовско, ама се појавува и као има простор на интернетот, кај што и е подпомогнато, нели, нормално и од Кендрик, не дека Кендрик го измисли, ама као многу луѓе го хейтаат Торонто акцентот. Ова само помага на тој наратив, така, брат. Ова не, да, тоа сакав да кажам. Уште толку поише сега го мрзам, брат. Као... Што маш ти да го мрзиш, брат? Па не, тоа сам да ти кажам, ама не, ме нервира, као ме вади од такт ова, брат.
тоа легавото глупо, да никад не сум имал проблеми со неговиот акцент. Не ми кажеш дека ти вака збориш, брат. Ме разбираш, како откачано е, никакво не ми додава ништо, брат, искрено, ништо не ми додава. Само поише ми одземе уствари. Као Дрейк, дай бе да ти ебам у ЕНР стране, бе, брат. Не бараме многу, бе, брат. Не си нормален, брат. Не, ја не знам како нема некој да му го каже тоа, брат. Не знам како нема некој да му го каже тоа. Као човеков треба само да се фокусира на тоа, да остави легаси позади тебе, бе, брат. Као ги имаш ти тие легендарни моменти, зашо не ги искористиш, зашо не го искористиш тоа уво и тие ушиња што ги имаш таму у овие, у тој светшопот, брат, искористи го, најди ги, правите артисти, да, прави го истот истиот гимик, нека биде гимикот ремиксес направамо, прави ги добро, брат, врати се на тоа, брат, најди го следниот Ројвуд или нешто кое што е, нешто кое што ќе биде интересно, брат. Не бе, од нешто време, брат, сега се враќа денска лото од Јамајка, се враќа афрото на најголема врата, латино музика, хип-хоп нова музика. Мене Форбас ми беше добар, брат, искрено ми беше ремиксот добар. Има добри моменти. Ремиксот е добар. Ова е лошо, брат. Ова е лошо, ова е лошо. И не е up to par на тоа што било по Свитермен, брат, која дропна буквално онака, сите го слушаа тоа, сите беа закачени на тоа. Бидејќи е као Дрейка не беше Дрейк уствари, ме разбираш, као цело време до тој момент као не знаеше дека не, искрено се не можам да го ставам во перспектива, ама Свитермен ми е пред Дрейк. Не знам дали ме сваѓаш. Како? Од Свитермен ми е пред Дрейк. Пред Дрейк. Пред Дрейк. Да. И као он кога ќе се залепи уште на тоа, нај Дрейк го прави. Да. Ова ништо од тоа не е, брат. Да. Толку е различно, толку аф јас има, брат, што не треба да постои, брат. Као разбирам за клешеш и за све тоа, ама не треба да постои ова, брат. Све ќе ми беше поинтересно него ли ова, брат. Саде шо... Зашо на мим паѓаш, брат? Ме разбираш, као, зашо сагаш да учествуваш у странјаво, као гуфи е? Да. 40 години имаш, као, get your shit together, брат, дај збори ни за сериозни ствари. Макар и да се курви од Turks and Caicos, као, има луѓе што го живеат тоа, збори за тоа. Што и да ти, немој, брат, да... немој ова, бе, брат. Немој ова, ова нема никаква смисла, брат. Као, начинот на кој... Не имам проблем со тоа внатре што го збори. Зборам за моментот, за песната што постои, брат. Као, не е ни за текст, не е ни за контент, не е за, ни за, за ништо, брат, от тоа. Туку, исти ве странја можеш да ги кажеш нешто друго. Ме разбираш? Да, точно, точно се слагам. Не мораш ова да биде. Зашто да даваш шајн на будала што ќе прекина да постои за 3 недели од сега, брат? Толку му е на Сноуди или како да се вика брат човека. Не постои поише, брат. Надвор од овој екосистем сега кај што ќе врти околу Дрейк ремиксов, не постои, брат. Кога дури имаш и некој подкаст, кај што бил на некој подкаст, као, например, го, и го прашуваа тоа, као... А тоа ти викам, брат, глупости, брат. Глупости. Еј да. Пала кало. Еј, грчки немам појма, брат, глупости, бидејќи не знам што кажав сега. Ама тоа. Тоа тоа, тоа беше првиот збор кој што ми дојде на ум. Не, брат, одвратно е, не можам ова да го подржам, нема да... Као и Форбац ми немаше толку многу смисла, ама као пак која in the grand scheme of things по многу по-близко и многу по-прифатливо е него ли, ова шо е, брат? Ова нема толку различно, толку вакво... Ама мимише, брат, ова е TikTok shit, ме разбираш, као сега таму ќе треба да влагаме, тоа е новиот бек, брат? Не? Не. Wagwan Delilah. Folk pop пишува е, брат. Folk pop музика, пароди, музика, комеди. Тоа е, брат. И тоа ти треба, брат. На Дрейк, брат, тоа му треба. Folk pop, брат, пароди му треба, брат. Пароди и ќе правиме сега. Не, за тоа ми не биде, брат, дека така folk. Оригиналот ново е. Оригиналот ново е такво лошо, брат. Лошо ми е мене, брат. Не ми се свигаич. Лошо. Не знам која, дали ова е првата, ова е втора, дали ова е Plain White Tees. Мислам дека е таа. Не е ни битно. Еве ја Том Джонс изгледа. Ја 1967. Ао сери не може.
Не бе, таа изгледа преработката, Том Джонс е прва да изгледа таа акустичната од 67, мислам дека пишува. Како и да е, брат, песната имам некаде чуено, не ми се ни свиѓа ни јуто оригиналната, па за да ја сакам на Сноуди верзијата, па за уште помалце да ја сакам на Дрек верзија, да ме разбираш. Еми су, гъс. Толку, ја немам шо да кажам поише на тема, брат. Толку. 119 епизода, тоа е Fuck Drake за Wagwan Delila, неќам нит дам, нит сакам да знам шо преј Delila, нит кае. Ебете си мајката, Айра стари изгледен нов албум, ке збориме валјда следна епизода за неа. Има добра музика која што ќе следува ни след тоа. Ја искрено се чувствувам. Ќе дропа у петок, ке збориме. Има добра музика, поише сум така навлезен во тоа брзо, добро ми е, убаво ми е, интересно ми е. Ке збориме. Трајчен интро, трајчен аутро, ајде. Тоа е тоа, дечки, се гледаме следна недела. Останете црни и поздрав. Поздрав. Чао.